Добро утро, секое утро и добро ни дојдовте и денеска во нашата утренска програма. Ве поздравувам сите ранобудници кои сте заедно со нас во пораните утренски часови и се сте решени да ја проследите нашата токму утренска програма. Поздрав до сите низ цела наша Македонија, убава Македонија, поздрав и до сите наши македонци кои што не следат и надвор од нашите граници, а знам дека навистина ве има во поголем број. За она што ќе следи во нашата утринска програма денеска и за она што вие имате можност да зборувате, јас ќе ве запознаам во овие 5 минути, каде што ги искористуваме за наша најава, за поздрав со вас, за подготвување колегите со првото утринско кафе. Потоа имаме пауза каде што ги слушаме најактуелните вести од после нашата најава и се разбира. Веднаш потоа со вас и ваши телефонски јавувања. Мегуто, јас би сакала да видиме што е она што метеоролозите ни велат, какво време ке не очекува, со оглед на тоа дека веќе многу често во вечерните часови имаме невреме, кое што многу прави и штети големи. Меѓутоа, ајде да видиме што е она што сега за денеска поточно метеоролозите ни велат, променливо облачно и нестабилно со повремен пороен дожд и грмежи. На повеќе места ќе има појава на невреме, повторно и денес, со обилен пороен дожд за кратко време. Времето и метеоролошки параметри за Скопје исто променливо облачно денеска ќе биде, нестабилно со повремен пороен дожд и грмежи во делови од котлината во форма на невреме, со пообилен пороен дожд за кратко време, грмежи, силен ветер и појава на град. Температурите денешни ќе се движат утринските до 19 Целзиусови степени, а дневните највисоките ќе достигнат до 35 Целзиусови степени. Ајде малку и подетално јас ќе видам и за временската прогноза. Денеска, значи, претежно сончево и облачно време, каде што може во вечерните часови да очекуваме нестабилно време. Во сабота и во недела метеоролозите, како што можам да погледнам тука, од подеталната временска прогноза вела дека ќе имаме повеќе сонце. Но да се надеваме сега никогаш малку и поразлично, дека и денеска нема да има невреме во попладнивните часови, со оглед на тоа дека во оваа временска прогноза, која што е сега како понова, гледам дека има повеќе сонце од облаци, па да се надеваме дека невремињата, невремето ќе остане позади нас. Во текот на викендот имаме сончево време и топло време, а веќе таму некаде од следната недела повторно имаме врнежи од дожд од вторник па се до четврток. Еве малку така подетална временска. Почитувани, еве што е она за што вие имате можност да зборувате веднаш по нашите вести. Да, за Јалда Веапоска се сеќавате, стравува дека четврти судија ќе суди за незините извадени органи. Насловот на темата за вас и вашите ставови ги сакаме да ги слушнаме токму за следното прашање. Значи имаме прашање на кое сакаме да добиеме одговор. Како да се врати вербата во судството кога предметите се тегнат со години. Ете, ова би сакале да го слушнаме од вас и знаете дека, доколку ние не сме поставили нешто како тема, а вие мислите дека е актуелно, дека е важно да се сподели јавно, знаете, можете веќе од 7 часот и 50 минути, ве очекувам, да се јавувате токму на таа тема, се до 8 часот и 30 минути, а првите телефонски јавувања се до 7 часот 28 минути. Е, сега знаете дека ние имаме содржини разговори во студио, меѓутоа затоа постои и најава, која ја подготвуваме за да знаете што е она што имате можност да погледнете низ нашата утринска програма во утринските часови, подготвено од нашите, се разбира, драги колешки. Јас забележувам дека веќе да се приближуваме кон 6 часот и 30 минути, каде што веќе тука ќе ги слушнеме најновите, односно најактуелните настани, а веќе и оттаму, доколку го имаме прилогот на Русица во вестите, нема да го пуштиме, но доколку го немаме, тогаш ќе имате можност за темата, повеќе или да се подсетиме за овој случај, меѓутоа го поврзуваме нели со судството, со оглед на тоа дека има голема недоверба, па како да се врати
вербата во судството, кога предметите се тегнат со години. Ако го имаме во вестите прилогот, добро, ако не, ке го пуштеме пред вашите телефонски јавувања. А сега, најава за нашата програма, вести ве очекувам, почитувани, бидете во убаво утринско расположение со Алфа телевизија и утринската програма Добро утро, секое утро. Во Добро утро секое утро ке гледате. Во градскиот парк во Скопје ке се одржи втората средба на светско ниво на љубители на свежа храна. Кои се придобивките од свежата храна, одговор бараме од Симона и Горан Христовски, организатори на фестивалот на овошјето. Инклузивна изложба, базар и дискусија за социјално предприемништво се одржа во лабораториум. Сдруженијето Заеднички вредности започна со реализација на проектот Надминување на дигиталниот јас, подобрување на животот на жените во руралните средини, чија цел е да им се овозможи полесно интегрирање во дигиталното општество, како и на пазарот на трудот. Еве не повторно назад во студио почитувани и сега ќе зборуваме за следното. Јас ви најавив, меѓутоа имавме во вестите, како што можевте да забележите, само изјавата на Јилдис Вјапоска, која стравува дека четврти судија ќе суди за низините извадени органи и како сето тоа ќе се одбива. Меѓутоа, повеќе детали сега ќе слушнеме токму на оваа тема од прилогот кој е подготвен од колешката Русица Голавоска од информативната редакција. Ајде да го погледнеме прилогот и ве очекувам со ваши телефонски јавувања на тема како да се врати вербата во судството кога предметите се тегнат со години. Маратонскиот судски процес за случајот Вјапоска по четврти пат ке се врати од почеток доколку до септември не се донесе пресуда. Скопскиот судија Јордан Јованов е прераспределен во Струга заклучно со 5 септември, а во меѓувреме од 15 јули судиите се на одмор до средината на август. Денешното рочиште беше повторно одложено бидејќи повеќе од 2 месеци се чека супервештачењето кое уште не е готово, а треба да го изработи судско медицински одбор од медицинскиот факултет. Двајца суди се пензионира, третиот судија ево тегна мојот случај, но дали третиот судија ќе го заврши случајот или па ќе треба и четврти судија да го земи мојот случај, значи тоа ќе биде катастрофа за нас како граѓани, толку исчекување за една правда е многу долг период. Значи ти психички и физички и финансиски, значи во се супервештачење на последното одржано рочиште на 23 април беше побарано со образложение дека вештачењата од Институтот за судска медицина и оној од клиниката за гинекологија се спротивни по својата содржина. За жал, законот е таков каков што е, возможува да вештачење од вештак поединец се споредува со вештачење направено од институција и тројца професори, а со тоа му дава право на судот да побара изготвување на супервештачење кога имаме спротивни вештачења. Ова многу често се случува да намерно и врз основа на никакви докази се прават вештачења кои што се спротивни, само за да бидат спротивни на вештачењето дадено од институтот за да може да се прават супервештачења. Родилката од Дебар, која остана без матка, бубрек и јајник, 3 години чека правда. Колку бебиња треба да умрат и колку родилки треба да умрат и колку родилки треба да останат како мене половина човек за да се дојде правдата. Значи, дали треба ние да се иселиме од оваа држава, да се одиме од оваа држава и да не ја видиме нашата татковина, нашата држава поради ваквите работи. Скандалот со родилката се случи на 31 август 2020 година. Тројцата лекари, Мухамед Асани и неговиот син Блиртон Асани и Лилиана Јовановска, обвинителството ги гони за кривично дело тешки дела против здравјето на луѓето. Инаку бременоста на Вјапоска, која била уредна, ја водел прво обвинетиот Мухамед Асани, кој во тоа време беше и директор на Струшката болница.
Ете, имавте можност повеќе детали или да се подсетиме на овој случај на Јилдис Веаповска, која стравува и самите слушнавте и веќе повториме, дека веќе четврти судија поред ке суди за незините извадени органи. Е, сега. Како да се врати вербата во судството кога предметите се тегнат со години? Па сигурно дека и вие почитувани може би имате свое искуство кое што ќе го поделите или знам дека повеќе мината неубаво, а може би некој ќе се јави па ќе пуфали. Како и да е. Ајде да слушнеме ваши ставови и размислувања 3 минути за секој гледач. Токму на оваа тема, па ќе кажам веднаш добро утро за нашиот прв гледач низ утринската програма. Во програма сте, повелете. Добро утро, убав ден. Ова е благодарам и вам. Ова е жалосна тема, не е за дискутирање, ова е само за плачење. Значи, овдека некој да си ја врши работата несовесно, дали е нестручен, дали од некакви други побуди, не можам да го тоа кажам, но овдека намегдање, значи, не, ако е стручен, не може на една иста особа одеднаш да бидат извадени матка, бубрек и јајници. Затоа, замислете. Значи, за ова, ја ми се чини дека треба стварно, значи, овој предмет до сега требаше да биде решен не еднаш, 101 пати. Не требаше се чека 4 години, да се менуваат 4 судии. Значи, одека требаше ова да биде по кратка постапка, затоа што делото е причинето, значи, деловите од органите од Веаповска ги нема, не може да се вратат, не може да и се надохнаде се за тоа што го што е одземено. И сега, значи, и уште на крај, да ви кажам наискрено, ќе испадне дека она е виновна, што била трудна, што морала да оди, да бара, да се породува во болница. Најдобро ќе било да отидела кај некој селски бабици, што се вика да ја породат тие, и може би поубок ја породеле, може без никакви последици, и ќе немало да би да дојде до судски спорови. Овдека прво треба тие самите, значи, докторите кои што го воделе процесот, кои што ја оперисувале, да бидат мажи, да бидат херои, значи, да, направивме грешка, значи, ја сносиме вината и за сметка на тоа, колку можеме од оно што можеме да и обештетиме жената, а не уште да бараме дека не сме виновни. Овдека има вина во вината, не да бараме, нема вина во вината. Е, сега, јас овдека не знам што, ова е травма, не знам дали има место повеќе да се дискутира. Меѓутоа, овдека судиите, значи, многу го одолговлечуваат процесот. Вакво вештачење, такво вештачење, не дошол овој, не дошол оне. Една за секогаш судот треба да заземе став. Ти си одреден за направиш вештачење во рокот 5, 10, 20 дена. Рок до тука. Ти што треба, значи, да дојдеш на судот, да го браниш тоа во рокот толку дена, значи, да бидеш известен и да дојдеш. Значи, сите треба да одговара за несовесна работа. Значи, и тој е несовесен што врши обдукција, и тој е несовесен што врши, да речеме, овај проверки и не знам што. Судот, значи, за мене ќе биде втор виновник овдека. Благодарам, поздрав. Ви благодарам и јас за вашето утренско вклучување денеска и зборувавте, ги искористивте вашите 3 минути за оваа тема. Благодарам уште еднаш. Убаво утро ви посакувам, убав ден, викенд на вас, на сите, а сега го вклучуваме и следниот. Наш гледач, добро ви утро. Добро утро. Добро утро и вам. Довербата кај судот ќе се врати кога? Науката ќе си застани на своите темели. Кога ќе се укиди факултетот во Заес, оти таму се дават дипломите, тој таму суди, потака тој таму органи ваѓат, е то образование кој ќе се земи заклетва, ако нешто помисли само да одговара, неако го стори, ако го направи. Само помисла. Треба тие таквите да полиграф секоја сабајле да седнат и да го праша дали денеска ти ќе судиш или ќе оперираш правилно. Ете тогаш, а не недозавршени факултетот, го стават судија. Тој сега шефот главен што ја бази од
Зајас го донесо. Како го донесо? 200 предмети ги чувал, не знам колку години таму, така по телевизија слушам колку е точно. И сега тој да го ставиш горе и да ти суди. Нема тоа, таква правда не постои. Немате доверба? Апсолутно никаква доверба. Или да паднеш во рацете на овие вакви доктори што вадат органи. Тие сигурно факултет завршиле во Албанија, во таа жолтата зграда. Ја и друг пат сум пражал, сум кажал и сум прашал. 10 топчани, што ги снема, јас не сум слушнал кони што се случи. По тоа ги нема, никакви информации нема. Значи, органите сигурно се извадени, им требали и фрмени се негде. Ете, тоа кој ќе се прекини, кој ќе државава, ќе стави закон, строг закон, како вика она, сабја, да не сме главата да ја крени горе за криминал. Ама се мрдна сечење, а не предметот, па чекај, па не дошол, па знаеш, ќе го слободим, ова ќе најдиме некој процеп. Не разбираш? Лавиринти. Тука е значи, распаднато судството. Ради овие што се и нашеве почна да попуштат, да се додворуваат на овие други што е неќе државата, зошто за да останем на власот и требало и тој да гласа, да дига раце. И ова судство да го влечат овај предмет со годиње, па страмота е, околинава. Европа више знае за овај случај и зато не примат и во Европа, вика овие, ако ги примиме, друг път сум кажал дека ќе не заразат, зато не примат во Европа. Тие се што се научени, јас и сега ќе го кажам, јас за здравство министер Таравари против сум. Не е тој. Затоа што пред тоа кој беше со ДУИ, што праеше? Трчаше кај Курти, уставо да го отворите, албанците да се внесат, не за што да прават, не за она радикален е. И тој сега очекуваме ние да вакво нешто подржи, односно да го осуди, ќе го подржи. То лошото ќе го подржуваат. Не можам да сватам и народецов како толерира и што оразити овие, имаме ние правен факултет. Без од тој факултет што ќе излезат од македонскиот, тие дипломи ќе ги признам. Другите, кај сакат не кодат. Слободанка, пријатно вам ден имаш. Ви благодарам и вам ви посакувам да имате убав ден до слушање на некоја следна тема. Ги искористивте и вие ова утро вашите 3 минути за ова како да се врати вербата во судството кога предметите се тегнат со години. Добро утро за следниот наш гледач. Дали се слушаме? Ало, добро утро. Добро ви утро, повелете. Дали сум во програма? Во програма сте, да. Ќе ве поздравам сите вас и вашите гледачи. Благодарам исто и ние ве поздравуваме. Сакам да кажам дека нашето судство не функционира. Не од сега, значи спорувам од пред 30 години. Имав некој случај, не е битно, се влече 9,5 години. Значи вие имате искуство? Да, имам искуство. Част и чест на изузетоци, јас не би споменал имиња во вашата емисија. Да, да, секако, убаво од ваша страна. За пофолба може да споменам едно име. Го поздравувам господино Здравко Василев. Мислам дека не е меѓу живите, поранешен истражен судија. Жала. И тој само 10% ја исправи кривата дрина, што се вика. Инаку, нема во ова држава, нема судство, нема правда. Господјата ќе се влече по судови со години. Жал ми е, и јас ја следам на вашиот медиум, меѓутоа, нема правда. Значи, да бидеме на чисто. Джаве, човек, не знам што да направи, правдата е далечна. И татко ми покојниот викаше, ако ја бараш правдата, ќе стигнеш синку у гроб. Така ми викаше. И да не должам повеќе, да не ви одземам време, поздравувам и посакувам ваше си е, не одземате време, времето си е ваше, 3 минути за секој гледач. Уоре, толку имам да добро, кажам, ви благодарам, пријатно. Ви благодарам, споделивте ваше лошо искуство со судството, кое е траело скоро долги 9
години. Одиме понатаму со следниот гледач. Добро ви утро и вам. Добро утро. Добро утро. Ве поздравува гледач од Кратово. Благодарам, поздрав и од нас до вас. Е, благодарам. А ние по многу нешто сме поинакви, па и по судството. Па и по судството. Е, сега, ако судството треба да биде посебна власт, ако судството на некој начин треба да биде прво во хиерархијата и да се плашат политичарите од судиите, кај нас се обратно. Судиите се плашат од политичарите. Мислам, тоа е една небулоза, тоа е една невидена работа. А да, како и не би убава, се плашиле? Убава а како споредна. И не би се плашиле кога политичарите одлучуваат кој да биде врховен, кој да биде уставен, кој да биде она, кој да биде ова. Е, тука е пречката кај нас. Тука е пречката кај нас. И интересна работа, па и на судиите им одговара, овие да им бидат, како да ви кажам, се и се што. А јас имам искуство, како што кажа претходниот, поаѓам на суд, поаѓам на суд, суште два тројца за исто дело. За исто дело, јас знаев дека ќе изгубам, тие нема да изгубат. И така се случи. Вие предвидувавте? Ма не предвидував тоа се гледаше, тие си беа друга еминенција, тамо друга бранша, јас сосема друга, а за исто дело. Колку е часот? Јас изгубив, тие не изгубија. И сега што да кажам па на судиката што го водеше делото и кажав нешто, за малку ќе загледа во затвор, меѓутоа тоа е кај нас. Тоа е кај нас. Е сега, голема обврска има оваа влада. Голема обврска има и треба да биде многу предпазлива, бидејќи судството е основен елемент за да успее државата. Ако не се опри судството, државата и понатака па ќе ни пропаѓа. И понатака ќе ни бегаат младите. Младите не бегаат само од економска... Точно така. Бегаат и од неправна држава. Затоа што... Од системот, така е. Па не си сигурен. Што рековте? Од системот кој тука владее. Па не си сигурен во државата, како да ви кажам. Сигурност, не е сигур... доверба, деградирање од страна на многу луѓе, исто така за квалификувани луѓе. Многу, многу причини има и други, убаво кажавте. Можам ли да продолжам? Да, секако. Благодарам. Ми избега мислата, меѓутоа не е важно. Сега, овие истражители, обвинители, адвокатската фела, судиите, тоа е чудо едно свински црева. Тука му, свински црева, тоа се е повржено, се знае кој дело треба да го води, кој адвокат треба да оди, кој судија треба да оди, а дали треба малку да се оди кај политичар или онава, на што личиме ние како држава. И каква завршница ќе има, така? И тоа се знае. Во многу случаи, како што кажавте вие самиот, дека веќе сте знаеле каква завршница ќе има вашето судење. Не знам зашто, како, меѓутоа не е важно. Веднаш сте го почувствувале тоа, така? Ајде, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Ви посакувам да имате убав ден. И, еве, метеоролозите велат дека денес како имаме повеќе сонце отколку облаци и во следните денови, поточно за време на викендот. Па јас се надевам дека вие во Кратово ќе ги уживате токму овие денови. Како и сите останати, меѓутоа, кога имаме сонце и во вечерните часови, во Кратово е навистина едно преубаво уживање. Добро утро! Дало, добро утро! Добро утро, повелете! Како сакате да имате овој судство, кога највисокиот суд во државата, Уставниот суд, имате последен пример сега во оваа недела, суди клиентелистички, тоа е од интерес. И нема уедначен став за одредена постапка. Еве, земете го Уставниот суд, не одиме понатак. Тогаш, како очекувате долните судови со такви примери на судии да решаваат мериторно и правено во интерес на граѓаните? Значи, вас ви се покажува дека највисокиот суд во државата ви е корумпиран. Уставниот суд, каде што судат или што работат, да не кажам, еминентни граѓани во државата, академски образовани и почитувани во средината. Еве, земете го законот за извршителите. Ако во јануар месец донел Уставниот суд одлука дека нема да води постапка за тој закон,
Кој е поводот сега и интересот на судот да отвори нова, да прифати повторно да поведе постапка за истиот член, за истиот закон, сакам да прашам. Ако веќе еднаш заземал став во однос на тој закон. Еве, речемер, јас лично и уште 20 граѓани од државава, исто за исти член имаме поднесено престапка до Уставен суд. Тој Уставен суд се повикува на одлука од некоја друга група на уставни судии пред 5 години, кога е поведена исто така постапката од претходниците, и се држат на ставот дека нема да поведат постапка ради тоа што тогаш веќе еднаш било одлучено дека нема да се води постапка. Сега ги прашувам исто повторно судиите, зошто различите во одлуката, зошто не ја почитувале нивната одлука од јануар месец. Значи, гледате, и то одиме сега да чумер долека и долните судии. Вие телевизиите цело време ги давате само кривичните предмети. А одете во граѓанскиот суд да видите што се случува. Таму е криминалот, таму е пазарот, таму е месењето пресуди, таму е циркузот. Мојот предмет трае 13 години, да ти кажам браво. И знаеш што се случува? После 5 добиени пресуди во корист на мојата сопруга, ние со една пресуда го губиме предметот. Ама зошто? Како е можно на вистина ова што го слушам? Па јас се нудев да дојдам кај вас во телевизијата да ви ги донесам пресудите. Пазете, предметот го водат исти судии. Значи исти судски совети. 13 години. Да, уште трае затоа што чекам одлука од Врховен суд. Дали судиката работела законски кога 5 години не исправала техничка грешка во еден предмет, во предметот, тоа е една бројка да исправи, 5 години не ја исправа кога било поднесено барањето за исправка на техничка грешка. Меѓутоа, кога го ја вртат пресудата во корист на нашиот против кандидат, за 10 дена ја прави справа техничката грешка. И ние плакеме 120.000 денара затезна камата на извршител ради тоа што предметот 5 години не бил извршуван. Неверојатно. Еве, а сега чекаме 3 години одлука од Врховен суд да се произнесе со општо правно мислење дали судиката работела. Меѓутоа, жално е што сега судиката е Врховен судија. Меѓутоа, театарот продолжува. Тоа е реалноста. Ви благодарам, јас кажав, и бев сигурна во тоа дека многумина од вас ќе споделат и своје лично неубаво досега искуство. Кажав дека може би ќе се најде некој еден од многуте да пофали барем за нешто, меѓутоа знам дека повеќето ќе се јавите кои што ќе споделите токму вака неубави искуства со судството, како една од нив и Јилдис Веапоска, која стравува дека веќе четврти судија ќе суди за низините извадени органи, токму затоа имаме денеска наслов како да се врати вербата во судството кога предметите еве и вие кажувате и споделувате ваши искуства се тегнат со години. Едниот гледач 9, сега слушнавме 13 години, така натаму, лавиринти, значи, по судството. Следниот гледач, да го слушнеме, добро ви утро. Добро утро. Ова е голема среќа со Воданка, што добив. Добро утро. Драго ми е. Сите, поздрав до вас и сите слушаваш разрува и поддржувам. То е точно и жалосно е за овие, ова жена што е оштетена за цел живот. Да. Страмно. Многу жално. Е, сега, ваке, со закаснување... Какви трауми и стресови поминала. И се уште поминува. Да му честита на нова влада, стреќа, успех, мудро работање, а имам пак не, и надеж има. Ако су немала во надеж во овие работе, али се надевам. Тие бе малтретирани... За цело време што бе на власт, бе малтретирани од овие што заминае, и поќе да не дојде треќе на власт. Што заминае. И ја то тешко добивам многу, али од 6 сатот излагам да пешачам 1 сат. Браво. И ако има 86 години се борам. Браво, да. Така треба, секако, да, животот е мил. Да, се надиша воздух, се бајле. Негувајте се, чувајте се колку што можете, секако. И плете така баш во пораните утренски часови, одлично. Да, вие здрави, млади да сте ми здрави, живи ми. Амин Боже. Си поминат не. И така се надевам, овие нешто ќе бидит, се воденош не може ништо. Е пропадната држава, како веле, беше власта пропадната. Ама овие е направена нула, и сега овие од нула ќе почнет, нешто ќе бид, али треба да бидиме стрпливи и да не вредјаме, зашто
тоа немој се да ви најано, што ова е дивидус уништена државава. Искрадена, уништена. И да бидеме српливи и да имаме среќа државата да тргне напред, младите да се запослуваат, да не бегаат жалосно, еден родител ќе го изучи детето и да му замени и да останете дома сами родителиве да се борят, па идете ве старост, ако немаш некој да ти помогне како изгледа животот. Беден. Mm-hmm. И добро се, ја мислам, доволно е. Како сакате? Сречна сум што добив, али тешко добива. Дали до телефон, дали што е, дали многу се јавува луѓето. И така, бидете ми поздравени. Но добро е што добивте и што се слушнавме ова утро. И како што кажавте, одржувајте си ја кондицијата, мускулатурата. Убаво да. Кажавте, пешачете. За тоа си вода рачун. Браво. Драго. Ајде, ми е. Бидете поздрав. Живи, здрави. Се слушаме Пријатно. И следна прилика. Се надавам дека полесно ќе добиете телефонска линија да се слушнеме. Како што кажавме, нели, добре дојде не сте сите кои што имате желба да се јавите и да дискутирате, да зборувате секогаш за нашите актуелни теми кои што ги имаме поставено. А знаете дека од 7 часот и 50 минути имаме и слободна тема, доколку нешто исто така е многу важно, мислите да споделите со нас, слободно можете токму тогаш. А сега да го вклучиме следниот гледач на оваа тема. Добро утро. Ало, добро утро. Добро утро, повелете. Поздрав за цела екипа на Алфа. Благодарам многу. И одма да почнеме. Аве, овој Лупшо. Само ќе замолам режија погласно во студио да убаво ве слушнам. Продолжете. Ајде, лека појача таму. Да, продолжете. Вредно е. А Лупшо, господинот, ава ми градува 13 години чекам. Исто дело ја го имам. Лупшо, господине, кај што пара буши, бурли, а не буши. Делото би е веле заоставни на. Кај мене одма дојдова, изберила све и ми оценила около 8000 евро. Ја ги најдов тие пари, се задолжив. Се знае како се задолжив. И чекав се за да ги примат. Дечата ги примат. Да го подпишат дајдот и да ги дадат парите да ги исплатат. И да си го препрвам целиот имот на мене. И сега некој судија или адвокати поврзани како што збореше Лючок. Се умешени тие дивни црева и никако ни пари приват, нити одговарат и ништо. Ира во суд и викам, дајте, ајде, дали не процент процентка и испад. И да, парите да го препрвам на мене и после што ќе правам. Или ќе вземам некоја помага шупа, важно да се одлучам на држава. Не бре делото. Бев оптимиста, ама кога го слушам господин Лупшо, 13 години чекам, леле, ја 6 години чекам, исто 6 години. И седа некако, како да се омасурив. Не знам дали би се јавил некој да каже во слободна тема или да се пофали од судството дека случајот брзо се завршил во побрза постапка. Значи, таа дотичната има пара, ја што реков, пак ќе го повторам, пара кај што буши бургер. Да, познато ни е. Да, да. За жал, и, така тука функционираме. Боја се задолжим. Заможен и чека пари да ги примат. Uh-huh. А после, ако треба една приколка, ќе земам приколка, тоа е моја више право. Ајде, поздрав. Така, добро. Се на јубо. Ви благодарам. Поздрав, и... голем и до вас. Секој добро, убав ден ви посакувам. Благодарам што сте со нас. Следниот гледач, 7 часот и 15 веќе минути, добро до 7 часот 28 минути со телефонски јавување. Добро утро. Добро утро. Повелете. И поздрав за цела јавност, што да гледа и не гледа. Слушај, не слушам. Е, така. Повелете. Па, многу е жално кога судството не работи правилно. Тоа не работи правилно од кога тие пред да ја земат дипломата ги обучаваат како да работат. Ако јавниот обвинител се потруди да ја истера правдата до крај, ќе дојде до судијата. Ама судијата ќе суди
Обратно. Се каже, зашто па ти сега да одговарат? Единка е таа. И така поединични предмети стануват многу предмети во државата, а тие заштитени како некоја врста, не знам каква врста се тоа, судии, зашто секоја полиција прво го истражува делото, па потоа го дава на јавниот, јавниот е да го покрене. А тука има стварно докази кај господјава и палат органи, тоа е нешто, како да кажам, ја гледате, вика, еве, здрава е. Да, здрава е, ама, да ја направите. Каде се? Место да се обештети лицето, тие уште не сакат ни да обештетат, туку си играат мајтап. Така ќе излезе, да. Па така е, така и збаја, мајтам си играт. Како сега да имаш ти 2-3 дечиња и едното него сакаш. И да си играш мајтап со него. Така страшно, да. Така и они си играт мајтап со луѓево, кај нас. И тоа некој да тренира на некого, да се учи, тоа е уште по-опасна работа. Него, јас пак ќе кажам, кога седнуваат овие судиите, јас сум имал случај, јавниот обвинител ги взима сите околности кај една странка. Така. Дали странката е, и дали колку е виновна, ја испитува работата, дали е наместен од некого, па тоа важи и за криминалот со дрога и со други работи, дали тој е тварниот потенцијал за тоа да го прави дело, да го направи в делото. Да. И јавниот ќе го даде на судије, а на судијата ќе му образложи дека странката ова не заслужува толкова казна. А ти, нема ти да ми бидеш мене судија, ти си јавен обвинител, ти можеш само да потенцираш и да го гониш. Што поостро и јас поостро да го осудам. Тој вели како да го осудам него поостро, кога стојат зад него и криеш ти. Значи, тука се работи работава. Не се работи за друго. Сега некој ги крие тие лекари ради грешката нивна. Па да се случи во некоја друга држава, каде што има стварно мажи, ќе ги кладат на коли, ќе ги уништат, бе. За секунда ќе ги уништат. Ќе ги запалат со бензин такви. Несручни лица. Па видовме во Гевгилија, видовме во други места. Пијани анестезиолози. Што ти знам ли не. Ви благодарам, благодарам за јавувањето и за тоа што сте со нас и вие се вклучивте и кажевте ваш став и размислување за оваа тема. Одиме сега понатаму и со следниот гледач. Веднаш му велам добро утро. Добро утро. Добро утро, повелете, во програма сте. Во програма сум? Да. Вака, во судството. Да, секако. Значи, имаме закон за денационализација. Аха. Кој што го донеса уште 2000-та година. Зборувате за ваше искуство сега, така? Да. Добро? Да, да, за моје искуство, кој што се наводјат во првостепена комисија. И еве 20 години идат, значи, првостепена, па го препраќаат до Управен суд, Управен суд ја усвојува жалбата, ја па ја враќа на првостепена. Првостепена истото го прави, истото решение, само што со нов датум, па го препраќа до наследниците и пак до Управен суд, тоа се работи 20 години. 20 значи, години? 20 години, ви кажам, од 2000-та година па наваму. Значи, и предмети се уште во првостепена комисија од Управен суд во првостепена комисија. Значи, не се решени. Значи, жалбата се усвојува од наследниците, меѓутоа не се решава конечно. Или да реши управниот, па да идеме до виши, до врховен. И каде е па проблемот што 20 години не можат да го решат овој случај? Кажуваат барем во каде лежи големиот? Проблемот големи? Се во објектите што се наводјат во град Скопје, што се приступачни за некој очи, може би, за некој. Не знам за кого се приступачни. Меѓутоа наследниците не може да си го добијат она што им припаѓа. Да, му припаѓа на некој од нашите, таа проклета 48-ма што се национализираше имотот. И тогаш беше првиот европски модел на државата која што треба да влезе, обајаги под наводници, во Европа, беше да се реши имотното правни односи на
на државата. Што е државно да биде државно, што било приватно одземено да се плати или да се врати, зависи од дали е на тој објект изградено нешто во тој период. И нити е платено, нити е решено и след 20 години идеме као топката од едно место на друго место. Си ја префрламе и уште се наоѓа во првостепените комисии. И ние како наследници уште не знаеме што ќе се реши и што ќе се... И што е исправно. И не знам која функција има управна место. Управниот суд да даде една одлука. Па ние ако е добро да ја прифатиме, ако не е добро... Да се жалите повторно. Да се жалиме на погорни судови. Па да. Ние не можеме да мрднеме на погорен суд од првостепен на избор. Вие тапкате во место цели 20 години. Да. Цели 20 години. Да, не можам да верувам. Не би си најко така, не можам и документи да ви донесам. Не, мислам, така е зборот, не дека не ви верувам. 20 години, предходно 13 години, предходно гледачот 9 години, тој, барем тој еве некако бил со пократок период за решавање на случај кој судството го водело. Навистина немам зборови. Па еве сега, користам ова прилика да... Да, убаво што споделите со нас. Може би ова влада ќе среди и ќе реши што е, кое, каде, побргу да се реши. Така и да знаеме ние што да постапиме и како да правиме, што е наше, што не е наше. Ве чуваат цели 20 години во неизвестност. Да, точно, така е. Како што кажувате. Добро, убаво што споделите со нас. Ви благодарам и се надевам дека... Ова 21 година ќе се среди и ќе се донесе конечно судска пресуда, решение како и да е. Поздрав до вас. Како што кажав, бев и повеќе од сигурна дека и многумина од вас ќе споделат дури лични ваши искуства со судството и да се надеваме, или прашањето е поставено до вас, како да се врати вербата во судството. Јас ќе кажам се да се надеваме дека ќе се врати вербата во судството и дека предметите нема да се тегнат со години. Но ова е целата вистина и затоа е поставено прашањето и вие си одговоривте дека тоа е така. Добро утро. Добро утро. Повелете во програма сте. Дека вака. До вербата нема да се врати во судството. Значи, граѓаните не се задоволни. Секо ова вада треба најповеќе да преземе мерки во апелационниот суд. Значи, тие стари дела, вие рамиќето, што е изпокрадува државата, ги ослободија. Значи, ова вада треба подкитно да му се земе имунитетот на апелационниот суд, на чело со она ЕРВГТИ, она Димишкова и она Габриела, доктор на науки, и таа, и ваа другата магистер, и Ајковска, кој што ти знам, и значи ги ослободија рамиите, да ги спомнам и нив, она и Сашо Мијалков, Камчев и Грујски бандитот. Значи, ја испокрадува државата и ги ослободија од кривична одговорност. Значи, треба ова новата влада повторно да ги врати на судење и да му се земе имунитетот на апелационните судии. Начело со и она и што е од Каварас и бившиот председател на Основниот суд од Каварас и Лазар Нанев. Значи, обичните граѓани ги судат за безпредмети предмети, а овие што направи Арамилак ги ослободија. Значи, има недовер во судство, погодило апелационниот суд. Значи, они се презени у криминалове овие суди, што и спомнав. Она Димишкова пада не и повторува, она Габриела биле доктор на науки. Значи, закон не може ни проучен. У Каварасите полицијата не презима мерки 12 годишни деца, цела ноќ возат мотори, а со законот тоа е забрането. Значи, треба повторно зборувам да му се земе имунитетот за овие суди и да му се поднесат кривични пријави и да не заруваат, да не чуват во пшелки. Значи, онај ЕВВГТИ има земено дебели пари од Сашо Мијалков и Орсо Камчев и друзи да не изпомнам во Македонија и онај Свето Јалески кој го финансираше Социјал-демократскиот сојуз. Значи, тие Свето Јалев одна треба да го асат. Значи, он го уничи во Засто, во Каварасите и по-широко. И во Росовен има една задруга Душан Сирич, Сирош Рошев,
е поврзан со Сашо Мијалков, значи чие имање продава 500 000 евра. Значи, повторно судење за тие предмети треба да се вземат. Ова е порека од натрешността, поготово од Каварати. Поздрав и пријатно до Алфа телевизија. Пријатно до слушање од име понатаму со следниот гледач наш. Добро утро. Добро утро. Добро утро, повелете. Од Охрид ја вам. Да ве слушнеме. Имам личен мој случај, иначе јас бев адвокат 10 години, во суд работе 10. А, вие веќе со поголемо искуство. Е, сега, ја туѓе во обично можам да ги разберам, затоа што мене лично ми се има случајно, случајно, судски случај, што се води. И тоа како адвокат, вие адвокат дури. Да, да, да. Ево да ви кажам пример. Вие купувате, јас купив деловен простор. Без никаква прибелешка, чист, све е во ред од купувач. Добро. После некој месец добивам тужба дека некој е трето лице што соработувало со него наводно пред неколку година истиот тој деловен го купил за 135 000 евра, мислам. Една е обишен туалет хартија, некој договор направи, може од тога да се натоли. Пари никаде не поминати, прибелешка в картата нема, пред договор нема, а бе било каква карта, нотарска забелешка. Вие кога ќе дадите 1000 евра, заед па прибелешка да бе. После тоа, 6 години одинем по судови. И јас, шок се солемнизира, шок се заверит на нота на договорот, барем јас тоа колку со мојето скромно и го знам, дека имат предности, немат уна за сите, нема правна сигурност. Секој што ќе купи, нема правна сигурност. Јас, тој деловен кој купи преку банка, значи банката провери, јас проверим како нотар, како адвокат. И немаше никакви проблеми. Нема, па немаше. Ако имаше, јас немаше ни да влезам. Фала Богу, да. Никакво. И шеста година време на мерка име збавено, овај третово лице што дужи, има доста пари, никој нема да ме убедува дека некој право е во прашање. Се дават пари, тоа се укинува од апелација, не сите судови, има дел, али има дел зрели за затвор. Јас ви кажувам. Јас сум професионалец, јас сум работел тоа. Верувам. Шеста година имам време на мерка забрана за продавање. Верувам. Имам потреба в пари, ше. Меѓутоа, сега зборуваме само еден момент да искористиме со оглед на тоа дека последен во овој блок, а и плюс адвокат кажавте, и еве и вие споменавте колку години се влечете. Значи, вие кажавте дека тој ништо не поседува од никаква документација дека има врска со тој имот и се уште се влече ова по судови. Тој, сигурно, 130 000 евра кој ќе одите, ќе направите пред договор, ќе одите на нотар и ги префрлите преку банка, не на рака. Така? Вие купувате пример, лично пример, стан, вие одмоите на нота. Одма прибелешка и во законот имам предност. Секој еден втори да е легален. Вие се имате црно на бело, тој нема ништо и се влечете по судови. Банка не ви дава пари ако не е чист. Јас не купувам ако не е чист. Кај мене издале луѓе, јас професионален, 35 години. И докаде е сега овој случај, само тоа за крај? Тој го изгуби за парите спрема него, овај душител продолжи спрема мене. Значи, сака ти пари, делувам, дупла работа. И сега, јас продолжи спрема мене, ојди на извршување спрема другиот, јас чекам, верувајте, му го одби тушбеното барање, дека нема точност, тој и ги наплати, и има тимот, и да нема тимот, неја мора. Заврши времето, не можеме во... Само да ви кажам, да. Дека 7 месеци чекам пресуда да и се ништо. Објави. И уште ја чекам. Пресудата од Ирена, таму судија... Ви благодарам за споделеното искуство со нас, но се најубаво, времето истече, меѓутоа, еве и вие како адвокат, кажавте и самиот споделувате неубаво искуство со судството токму за купен имот и така натаму. Меѓутоа, сите кои што се јавивте, никој не е задоволен и сите кажавте дека сето тоа е процес кој што трае со години. Ајде сега во продолжение го вклучуваме Павле Ѓоргиевски од Автомото сојузот на Македонија, кој што ке ни каже каква е состојбата на патиштата низ нашава земја, следи викенд. Добро утро и повелете.
Добро утро, ви благодарам. Съобрекът на държавните пътища се отбива непричинно по влажни коловози. Интензитетът на съобрекът на пътни правци над градските средини е умерен. На граничните премини от македонска страна няма по-дълги задържувания за влез и излез от държавата. Ама само препоръчал прилагодено бързине на движение, почитуване на поставената съобракена сигнализация и внимателно управление с возилата. Особено на пътищата нископлените, речните долини и клисурите, къде има можност от поява на отрони. Ова посебно се отнесува за долницата Катланова Велес, Маврово Дебър Струга, Виница Берово и Кочани Долчо. Тоа беше се от Автомотосојузот на Македонија утрово. За патни информации може да не побарате на 1.55, а за каква било помощна пат на 1.96. На сите кои пътуват им посакуваме среќен пат, а вам пријатен работен ден. Благодарам многу и ние возвраќаме ви и посакуваме да имате пријатен работен ден, а на нашите гледачи убаво утренско расположение заедно со нас. Е сега, ајде да слушнаме што е она што ќе имате можност да погледнете во продолжение пред вестите. Во градскиот парк во Скопје ќе се одржи втората средба на светско ниво на љубители на свежа храна. Кои се придобивките од свежата храна, одговор бараме од Симона и Горан Христовски, организатори на фестивалот на овошјето. А сега утринската програма Добро утро секое утро продолжува со оние содржини кои што ние и ви ги најавивме. Но можне нешто интересно ќе се случува. Придобивки од сировата растителна храна и фестивал на овошјето. Наши гости Симона Христовска ова утро, организатор на фестивалот на овошјето, и Горан Христовски исто така, организатор на овој фестивал. Добро утро и добро не дојдовте. Приубава идеја, каде што имаме период на консумирање и многу повеќе треба да се консумира овошјето, па може би на ваков начин уште повеќе ќе ги потикнеме луѓето да помислуваат секојдневно на овошјето. Добро утро, преце, и добро не дојдовте. Добро утро и добро ве најдовме. Од каде ваква интересна и убава идеја? Ова идеја се роди поради тоа што веќе подолг период, 2,5 години, конзумираме жива растителна храна, која главно се базира на овошје. И со цел да ги едуцираме луѓето, да го споделиме нашето искуство, за што повеќе луѓе да добијат придобивки и да го искусат тоа што и ние го имаме искусен. Одлично, Ирина, добро утро. Добро утро. И за тебе имаш интересни гости, така, и ќе зборуваме за нешто што е важно за сите нас. Така. Повелете. Благодарам. Добро утро, почитувани еве и од мене. Слушнавте за што ќе зборуваме во наредниве 15 минути. А поводот е она што ќе се случува утре, значи на 29 јуни во градскиот парк во Скопје, на местото викано Лепеза, односно спроти Лепеза, ќе се одржи втората средба на светско ниво на сите љубители на свежа храна, во којшто Скопје е и ко домаќин. Главните иницијатори или главните виновници во наводници се ова утро наши гости, тоа се Горан и Симона Христовски, кои што и понатаму во септември ќе го организираат фестивалот на овошјето. Добро ви утро, еве вака официјално, добро ни дојдовте во утринската програма. Накусо, да ни кажете што е она што ќе се случува утре во градскиот парк. За каква средба станува збор? Еве, Симона, може. Ви благодарам. Добро ве најдовме уште еднаш. Вака, значи, овие средби се одржуваат на светско ниво. Првата средба се одржа во март, на 9 март, и повеќе од 60 градови учествуваат да организираат во ист ден средба на љубители на жива храна. Значи, најчесто фокусот се става на живата храна, овошјето, зеленчукот и јаткастите плодови, кои се бенефитите, се разговара, се споделуваат знаења, се споделуваат информации, се стекнуваат нови пријателства, нови искуства, тоа се еден вид неформални средби. Утре, повеќе од 70 града во светот ќе се ко домакини, ќе се одржува средбата, секако секој во различен термин, зависно од временската зона. Да, кај нас бидејќи е топло, вие од 10 часа, да, така ви е средба. Да, ние поради топлото го ставивме овој пат да биде од Сабајле. И ќе споделуваме, значи, информации за храната, ќе се дружиме. Така, да ги повикаме сега сите оние кои што сакаат да присуствуваат, дека се уште има време. Меѓутоа, треба да се пријават. Еве, вие ќе кажете каде. Да, добро утро од мене. Поздрав да сите гледачи на Алфа. Да, имаме евент на Facebook каде што сите заинтересирани можат да се пријават и да го искажат својот интерес за доаѓање на средбата, бидејќи подготвуваме
овоше, некои десерти од жива растителна храна, цедени сокови, така да треба да се организираме. Сите заинтересирани можат да не контактираат и на социјалните мрежи и да го искажат своето интерес за... И да дојдат утре, значи, местото е, бидејќи градски парк е голем, значи, спроти Лепеза, на Видиковците тука, така, да биде сепак наотворено. Е, сега, она што следи понатаму, она што го организирате вие во месец септември, од 11 до 15, во Струга, е првиот фестивал на овошје во Македонија. Има на вистина преубава агенда, преубава програма 5-дневен детокс, така, ако може така да се каже, и ќе се зборува за придобивките на свежата растителна храна. И ние малку подоцна ќе зборуваме за тоа. Би сакала да ја представиме агендата на нашите гледачи што ќе се случува во септември. Сега е можеби малку далеку, меѓутоа сепак да дадеме простор и време, можеби да ги заинтересираме гледачите да се пријават и да учествуваат на овој 5-дневен детокс. На првиот фестивал на овошје, ние и тогаш ќе информираме пред фестивалот. Да, агендата ќе биде, значи, од Сабајле ќе имаме утринска јога, ќе имаме фитнес активности со различни фитнес вежби преку игри да се дојде до физичка активност, потоа следува појадокот, имаме после предавања од нашиот главен предавач, доктор Таглас Крем, ќе зборуваме за него подоцна, имаме предавања од други предавачи, се околу фокусот на живата растителна храна, потоа следува ручекот, ќе имаме демонстрации за припрема на храна, како вие да си ја припремате, значи како учесниците после тоа ќе научат како самите тие да си направат храна. И ќе има активности како прошетки, работилници, техники за опуштање, значи кои се ќе има и на крај секако забавниот дел, забава, дружење, игри. Така, значи една голема програма. Да. Е, сега, вака, вие дојдовте на идеја, бидејќи вие сте присуствувале веќе на вакви фестивали во светот. Симона во Англија, Горан во Србија. Дали овие искуства од овие фестивали беа можеби ваша идеја за да го организирате првиот фестивал на овошје во Македонија? Да, дефинитивно. Искуството во Србија, а моето и на Симона во Англија е огромно. Бидејќи таму покрај едукацијата се има голема подршка на сите кои што се на патот кон подобро здравје, сите кои што се заинтересирани за живата растителна храна, меѓутоа и луѓе кои што имаат и своја различна диета, стандардна, вегетаријанска, веганска, кои што едноставно сакаат да слушнат нешто ново и да искусат нешто ново, бидејќи овој 5-дневен детокс, 5-дневна едукација ги опфаќа сите елементи на целосно здравје, почнувајќи од фитнес преку храна и едукација. Така да искуството кое што беше во Србија, таму беше доктор Даглас Грем, беше неверојатно инспиративно и мотивирачко да се продолжи на патот на оваа исхрана, а и мотивацијата е во Македонија да ги донесеме сите врвни предавачи кои што ние сме ги слушнали и ги виделе на новие фестивали и луѓето да можат во една природна подржувачка средина да го искусат тоа еке нас. Симона, твоите искуства од Англија, предпоставувам исто, така? Моите искуства од Англија, да, доста слично, значи преубави импресии. Во Англија се одржуваше фестивалот по 10-ти пат, значи 10 годишнина. Исто така, значи имаше многу различни предавачи, искуствени што се обучени интелектуалци кои се со години во оваа област, во овој начин на исхрана. Имаше различни работилници, презентации за приготвување на храна, едукација, значи како да се храниме, за здравјето, за виталноста, за имунитетот, за силата, за важноста на физичките активности, бидејќи храната е само дел од патот кон оптимално здравје, за важноста на мислите, за колку е битен нашиот сон. И сето тоа, значи секој ден различна содржина, што повеќе информации, што се важни за нас. Ете така, стаставме сега до моментот кога би сакала да зборуваме за придобивките на здравата, свежа храна за консументите. Ве прашав предходно, смеам да кажам дека вие 2,5 години се исхранувате исклучиво со свежа растителна храна.
значи необработено овошје и зеленчук и дека имате на вистина огромни бенефити и здравствени и еве кај Горан смеам да кажам нели дека здраво изгуби огромен голем број на килограми 35 килограми за колку време за две години ете на вистина здрав начин исхранувајќи се само со свежо овошје и свеж зеленчук. Ве прашував дали имате енергија, дали ви недостасува шекери за нели за пак сепак за енергија, ми кажавте дека не, сето тоа ни го нуди природата преку овошјето и зеленчукот. Ве прашав дали ви недостасуваат манџичките како леќе, како гравче. Кажавте во оној преоден период дека може, нели, да се конзумира. Меѓутоа, има на вистина големи бенефити. Па еден и од светските, од најдобрите спортисти во светот, тенисерот број 1 Новак Джокович се исхранува токму со овој тип на исхрана и на вистина има одлични резултати, значи како кондиција, енергија и се останато. Ајде малку вие за бенефитите на raw vegan, би дошло свежа растителна храна која што ги имаат консументите. Ние почнавме, како што кажавте, веќе 2,5 години. Бенефитите се огромни, значи зголемено ниво на енергија, активност во текот на целиот ден, почиста мисла, како што кажавте, намалена телесна тежина на еден природен здрав начин. Да. Живата растителна храна, односно овошјето, зеленчукот и јатките, без употреба на масло и сол, ни ги нудат вистинските нутриенти кои што ни се потребни за целосно функционирање. Тоа што го има во овошјето, шекерите, растителните влакна, минералите и витамините, секако ни се потребни за целосно функционирање и оптимално функционирање во текот на целиот ден, каде што имаме зголемена енергија, се троши многу помалку енергија на преработка на храната, полесно се дегистира и ние имаме време за да продолжиме со секојдневните активности. Да. И ми кажавте претходно за вашиот гостин кој што ќе биде, нели? Тоа е веќе 30 години на ваков вид на исхрана и дека има на вистина добри резултати, еве Симона ќе кажеш ти, така во тој 70 годишен човек кој што може да победил во дигање на тегови, така да, нешто, така да. Беше. Значи доктор Даглас Грем ќе биде нашиот главен предавач. Тој е активен и спортист, промотер на жива растителна храна и ја практикува веќе 40 години. Се храни исклучиво со жива растителна храна. Тој самиот значи победи на шампионатот во Англија за кревање тежина. Во неговата возрастна група, на возраст од 70 години, крена 127 килограми. Исто... Да објасниме сега што значи да се исхранува некој со свежа растителна храна. Значи не се конзумира масло, не се конзумира сол, шекер, брашно, ништо од тоа. Така, еве вие кажете постручно како иде тоа. Значи ние конзумираме овошје, сезонско овошје и зеленчук. Првите два оброци ни се сезонско овошје, на сабајле, например, за доручок јадеме повеќе сочно овошје, еве сега, например, има диња, лубеница, повеќе хидрирачко овошје на сабајле се јаде. За ручек јадеме исто сезонско овошје, прастки, сега има кајси, банани. И за вечера јадеме салата, значи термички необработена, приготвена и сецкана, да речеме, или блендирана, па некојаш правиме смутиња, цедени сокови. Значи, ама како за сол и за масло, тука што употребувате? За сол не употребуваме... Од самата храна, да, така? Да, од самата храна. Замена за сол е стапчестиот целер. Доставаме во салати, дава некоја, го дава натриумот, кој што не е потребен. Да, за функционирање. За масло не користим, бидејќи некој се навикнавме на овошјето. Еве да речеме, користиме преливи од намази, преливи и намази од јаткасти плодови, авокадо понекогаш во салати. Значи, тие се некои замени кои што генерално се хранливи за нашето тело. Да. Со векови наназад, значи така се исхранувале и нашите предци, нели природата ни дава се. Необработено термички нели да се внесува, а сепак да сме здрави, витални и полни со енергија. Е сега бидејќи сме во летен период кога температурите се многу високи, губиме треба да ни организмот хидриран, значи губиме вода. Кој вид на овошје и зеленчук го препорачувате и како вие ги поднесувате овие топли денови? Како се хидрирате? Со која исхраната? Ја знаеме току кој вид на овошје и зеленчук? Предпоставувам лубеници, дини, така тие се
сега да. Имаат вода во себе. Да, Лубеница Диња, сега почнавме, баш вчера јадевме на прекрасна Лубеница од Пазарче. Значи, водата, сега купиеме вода, водата и овошјето не хидрираат на различно ниво, значи потребно ни е вода, меѓутоа водата од овошјето ни ги дава потребните шекери, витамини, кои што на клеточно ниво не хидрираат и ги не освежуваат. За зеленчук, сега кукарставица, патличан, некои марула, сите те имаат вода во себе, кои што ни ја даваат потребната хидрација во текот на овие летни горештини. Така да, еве тоа еден совет кој што може да се примени, да се замени, да речеме, еден оброк со хидрирачко овоше за поголема енергија во текот на денот. Да, и физичка активност, така имате, да. Секако ми кажавте дека и пешачите повеќе, меѓутоа може да се оди на теретана, така, да се има сепак потребната енергија. Би сакала да ве прашам сега за околу организацијата, околу фестивалот кој што ќе се случува за прв пат во Македонија. Сите заинтересирани како може да се пријават или до кога е крајниот рок? Сите заинтересирани може да се пријават, да не контактираат нас на info@fruitfestival.mk или да отворат нашата веб страна fruitfestival.mk. Потоа таму ќе разговараме, имаме три различни програми, значи за која програма се најзаинтересирани, што највеќе им одговара и соодветно со тоа ќе продолжи процесот на регистрација. И сега рокови за регистрирање. Имаме значи одредени рокови во текот на месецот. Уште една недела не завршува првиот круг на регистрирање, така да сите заинтересирани може да не контактираат што побрзо, може да не најдат и на социјалните мрежи. На Рофуд Македонија имаме на Facebook и на Instagram и акаунтот на Горан е Горан Гоуро. Како ја што ве најдов, така, да. Како ние што контактиравме. И може да се пријават. Сега само да кажеме, покрај предавачот од Англија, доктор Грем, ке има и луѓе со своји лични искуства, покрај вас двајцата, нели? Ке има и работилници за вежбање, за трчање, тоа не кажавме, техники за дишање, демонстрации на подготовка на храна. Кој ќе ги подготви? Кој ќе ја подготвува оваа храна? Нашиот готвач е Шари Литерман од Флорида, кој што е блиска со работничка на доктор Даглас Грем. Генерално заедно организираат вакви настани, каде што предавањата, физичката активност и целата програма на фестивалот е комплементарна со храната која што се јаде и ги подржува активностите. Таа има искуство веќе скоро 30 години во подготовка на оваа храна. Како што кажав, ќе подготвува храната на фестивалот и ќе држи предавања, обуки, како правилно се комбинираат намерниците за подобра дигестија, за почетници, како да почнат. Ќе дава совети за подготовка на храна, за рецепти, кои алатки ни се потребни во кујната за подготовка на оваа храна, така да таа ќе го води тој дел на фестивалот. Најважниот, така, за подготовка на храната. Да, да. Значи, уште еднаш од 11 до 15 септември, так, во Струга, да. Така, зошто се одлучивте за Струга, а не за Скопје? Охридското езеро е прекрасно, значи имаме хотел кој што е на самиот брег. И самиот хотел беше многу отворен за соработка, так, за ваков настан. Сакавме да промовираме и Македонија, Охридското езеро. Значи, се е веќе, да кажам, горе-доле готово. Останува уште да се договориме на уште една средба, некаде на почеток на септември, да ги информираме гледачите за овој прв фестивал на овошјето во Македонија. Јас ви благодарам на вистина што бевте ова утро заедно со нас, што еве вака малку споделивте искуство. Веќе 2,5 години сте на ваков тип на исхрана и на вистина, ако се сака, нешто се може и воопшто не е тешко, убаво си функционирате, кажавте дека имате повеќе енергија, повеќе елан, чиста мисла, најверојатно се доаѓа од храната и од стомакот, како кажуваат вака постарите. Да, сите овие работи што ги учиме кажуваат дека стомакот и мозокот се највеќе поврзани, така да со внесување на храната имаме повеќе енергија, повеќе елан и храната има големо влијание во тоа што се нарекува оптимално здравје. Секако, може би најголемо. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето, ви посакувам убаво и мирно лето и се гледаме некаде на почетокот на септември со најава на овој преубав на вистина настан за прв пат во Македонија, фестивалот на овошјето. Ви благодарам. Посакувам успешна реализација на фестивалот и голем број на посетители. Ви благодарам и јас, а ние
во утринската програма. Добро утро сега. Утро сега продолжуваме, знаете. Време за слободна тема, почитувани за она што би сакале да го споделите со нас, а зашто мислите дека е важно да се слушне. Знаете дека имате 3 минути токму за тоа, па јас се надавам дека веќе ќе го имаме и првиот гледач во овој блок на телефонски јавувања во Добро утро секое утро, па да кажам добро утро на првиот гледач ако го имаме на телефонската линија. Поздрав. Поздрав, повелете. Време е за Слободанка на слободна тема во Слободена Македонија. Така е, така е. А време е за нас гледачите. Токму така. Кои сме исто така слободни, па можеме да разговараме. Многу баво кажано. Браво за вас. Алак. Благодарам. Ке ве биде и за водител. Не знам, море да не губиме од времето. Да, ајде, зашто ке зборуваме? Поздрав и до секако до вашите гости тука, специјален поздрав и до нив. И до водителката, друга ваша колешката. Секако, да благодариме многу. Е така, а првата тема само да кажам, намерно не се вклучив, остави бидејќи има луѓе со огромно искуство, да. И нормално јас се исклучувам во такви случаеви. А сега само во слободна тема да надополнам, три клучни работи се спомна од тоа нивно лично искуство. Еден кажа, парата врти каде што бургија не буши. Парата буши каде што бургија не буши. И тоа е точно, не треба да се образлага. Одличен пример него. И од многу на други. За жал, така е. Другото, спомна еден дека гледач рече дека се плашеле судиите, обвинителите, што знам кои. А повеќе би рекол дека се плашат за своите позиции, тоа може би напомна тој, за своите позиции, меѓутоа и за позициите на своите најблиски вработени. Тоа е веќе она клиентилизам, мито, корупција на повисоко ниво, каде што тие нивни најблиски членови, да не ги знам кои се све, се вработени во најдобрите работни места во државни органи, почнувајќи од Народна банка, па ЕЛМ, ЕСМ, па МЕПСО, па што ја знам кои све така... Државни јаки институции, да кажам. Со јаки плати. Да. А сигурно и во приватни фирми кои се блиски со власта, па и таму сигурно има... Сега да не спомнам кои се све јаки фирми, па може некој ќе ми удри тужба. Реклама и плюс да не им правиме. Да, да. Е така, ги знаеме кои се приватни фирми, да. Има и таму сигурно. И трето, политички врски. Еве сега, пред вчера или не знам како и да е, едно голобрадо момче започнат процес и видите кој му е, тој е од политичар, од поранешната кунта на власт, и сега кој му е побранител, адвокат, од истата кунта. Толку за таа тема. Сакам нешто врска со овие поплави сега неактуелно. За невремето, да. Да, невремето. Ама тоа не е прв пат. Значи, се случува тие поплави ностоп. Секогаш. Земете ги, да не образлагам. Земете Холандија. Со векови холандјаните отимаат, грабаат парче земја од морето. Е сега, да ги однесеме начиве луѓе комплет таму и обратно ваму. Не отпочнувајќи од граѓани, локална, централна власт, овде кај колонгетите за годен дена ќе нема повеќе поплави. А таму кај ни, наши веќе ги одвадат тули, песоци, не знам што, од зидот таму што спречува поплава, и ќе потопат Холандија во рок од година до две. Поздрав, пријатно. И благодарам за јавувањето. И ве поздравувам, ви посакувам да имате убав ден и се разбира викенд. Одиме понатаму со следниот гледач наш. Ало, добро утро. Добро утро. Поздрав до телевизија Алфа, поздрав до водителката и до сите гледачки на вашата и наша телевизија. Поздрав голем од нас до вас. Па видите што е, по судството се гледа државата. Нема судство, немаш ни држава. Да и ја личен пример ќе ви кажам за кај мене, 7 години се води еден спор, па то постоеше за таму имаме имање, ја имам 15 декара шума. Така? Дојде тука пиоднак, си го затвори патот и се тера, катара. Една судика се смени, друга се смени. Ништо не е одбучено и уште е закучен патот. И вие имате лошо искуство со судството. Последниот студија што дојде сега, ја бе последен за заслушување како судиот. И ме са слушаа све, и ако на крајот ќе завршува судството, и му викам, ја немам судство верба по телевизија, што гледам, ми рече, вика, ќе видите.
Верујте дека предметот го пресуди правилно, и тука пат постоја од кој постои селото. И не може некој да го затвори, да се прави поголем од Бога. И го пресуди делото во наша корист, се уште заклучена вратата на тој пат. Еве, донесена е пресуда и се уште вие не можете да... А, се апелација. Истиот овој судија што го донесе делото што одвелет, истиот тој судија сега е во апелација. Значи, човекот стварно има и поштени судији. Да, добро, еве, споделувате искуство, така е. Не можеме сите судији да ги туриме во исти курс. Да. Има и судији што стварно судат, ама не... Меѓутоа сега пак кај вас проблемот е од другата страна. Сега донесена е пресудата, но не може да се реализира. Се дали на апелација, ба боже, се дали, еве, уште може година дена како е донесено пресудата, уште вратата е заклучена. Како е можно тоа, објаснете ми? Е, можно е, можно. Во оваа држава се е можно. Од ова што го споделувате, јас сум на вистина чудо невидено. Затоа се надеваме во оваа влада сега. Ако првин да почне од судството да чисти, од судството првин да почне да чисти, па после со ред, што функционира во државата? Ништо не функционира. Здравство, и вчера утре го реко, да нема магнетна резонанса да се прочита месец дена доктор, по која држава тоа е? Па немаш којото книги, учебна година завршува. Еве сега министерката вети дека ќе има. Овие ги донесува, видите што е, многу пати што реку да пајќе во спомнам, Македонија е поделена 2013 година, а овие ги донесува да доништат Македонија на политички начин. Бидете им поздравени, фала за оператора на Бријетно. Се разбира, тоа е ваше време, ваши 3 минути. Се добивате телефонска линија и веднаш ве вклучуваме. Знаете дека 3 минути имате на располагање за да споделите со нас. Еве во слободна тема, тоа си е ваше или што сакате јавно да зборувате за било што и да е. Затоа ја имаме како слободна тема. Добро утро. Добро утро. Добро ви утро и вам. Моето искажување ќе почнам со мислата кога нема само критичност, има неморалност. Од секојдневијата наши, 30 и нешто години, појке од секојш ни се заникаде. Ајте сме самостојни. Божем самостојни. Со тоа срамот е невидено голем, уште поголем, од што куќата македонска никако домачински човечки да ја стопнеме. Се некако животот ни е влажно, нечовечки, неморално. Труло, смрди од трулост, интересот владе. Пустошечки е Македонија, убаните грдоти ги правиме. Тоа е тоа, кај појкето интересот владе. Од моралност појма се нема. Такви сме, ошто гледаме само до носот. Каква база, таква власт? Е Переков. Од гледањето само до носот, личното, себичното, здраво обшество, функционално, радост, нема. Државата ни е никаква, ошто појката тука сме од спомнатото, никакви. Немајќи гајли еден кон друг, мугнасотите наши се далеме. Кога нема самокритичност, има неморалност. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Убав ден имајте. 8 часот имаме време за дружба во Слободна тема се до 8:30. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Па вака, намести го прво тајмерот. Е, така. Еве го. А јас ке малку ке ги отргнам мислите на луѓево од судиите и од гребелизмот. Него да направиме нешто подобро за нас сите. Дали ќе може како новинарка, некогаш барем во некоја тема да ставиме, колку сме работници? Колку сме? Ке замолам од режија погласно само. Колку сме работници? А, ние како нација колку сме работници? Да. Аха. Да ставите тема колку сме работници. И да видиме луѓе во што ќе зборат,
да видиме што ќе зборат и како ќе зборат и како ќе творат, за да биде поубава Македонија. Да не е трува како ово и во Запад што зборуват. Некој не зел ниту мистрија, ниту чека, ниту ништо, ниту мотика, па ќе зборува се што му се сервира на книгата. На книгата може да пишува се, само едно не. Работа не. Работа не. Ти не си за работа, ти си учен, ти можеш се. Па како може тој учен да знае како оној таму ја вади рудата, како оној таму го произведе производството, како оној таму работи други работи. Сите тие работи тој да ги знае. Мене не ми е јасно. Таков работник, без работно искуство, само на книга, да го имаме. Ај, Боже, па тоа да е компјутер, ќе прегрее и ќе експлозира. Ја така мислам. Значи, не булози. Кога веле, ајде да го мрднеме малку катастарот и бирото, одма пречки. Значи, одма сопки. Одма ќе се отпијат работите. И почна да се откриват работи преку бирото, што го зборев ја. Каква награда добивам бе ја? Да напишам книга и да ми дадат награда? Него, ќе ги боцкам се до дека можам, слободанке, ти слободно си ја води ни света, а ја ќе ги боцкам преку телевизијата. Може? Зависно до која граница? Па до таа граница, до дека не станат луѓе. А зошто мислите дека не се луѓе? За кого зборувате дека не се луѓе? Па има и не луѓе. Има и полулуѓе и не луѓе. И сега кај луѓето ли ке си, или кај полулуѓе, или се надевам не се однесува на нашите гледачи кои што се јавуваат, ова што го кажувате. Па се однесува за сите нас, така ли се презентира, така ние се зборува. Тогаш знаете дека не дозволуваме да навредувате, така? Не навредувам, ја сум работник, ја не сум некој филозоф. А зошто да нема во нашата земја освен работници, писатели, сликари, поети па, и така натаму? Како вие можете да мислите дека треба само да има работници, а да нема од други професии? Воопшто не сте во право, па, веднаш да ви кажа. Не може сите мотика да земат во раце оние кои што се родени за тоа, ке си работа таа работа. Оние кои не знаат, не знаат. И ке си работаат нешто друго. Ке си пишуваат. Како? Зошто се увезуваат работници? Ве прашувам. Па затоа што работниците кои што се тука од Македонија се излезени надвор да работаат. Тоа се сите го знаат. А многу сте негативни, морам да ви кажам. Ајде следниот гледач и онака времето му помина. Режија. Режија. Времето му истече на гледачот и кога велам готово толку, значи не можете да зборувате така. Воопшто не сте во право. Не може сите да бидат работници со мотика во раце и на нивите. Мора да има доктори, мора да има по канцелари и луѓе што ќе работаат, мора да има професии разноразни за да функционира државата, а работникот не значи дека треба само мотика во раце да земе и да биде работник. Тоа воопшто не е така. Секој во својата професија кој што дава резултати позитивни е работник за мене. Без разлика за каква и професија да станува збор, па дури и писателот кој издал книга за да ние се едуцираме, е врвен резултат постигнат. Еден така општ пример да дадам. Така да, мислам дека ова што го зборувате не сте во право. И точно е дека има луѓе и не луѓе, меѓутоа сите кои што се вуваат тука кај нас се луѓе. Добро утро. Здраво. Се во нормала кога сме нели без навреди. Здраво. Ало? Здраво. Здраво, ја реков да не е нешто да се прекинаме, добро. Во рејте, во програма сте, одлично. Да, види сега, работници се сите. И гази, и се ще у кувакот, да речеме. Та и јас тоа го велам, така е. Значи, има физичка работа, има и умствена работа. Само треба да се цени, да речеме, и умствената, и физичката работа. Токму така. Да се плати према заслуга. Точно. А не да се плати, да се девалвира некој, знаеш, да биде омаловажен, а другиот демек, еве, јас сум многу паметен, ја можам да знам све. Значи, секој треба да си биде платен доволно, за да може да живе оти. Да сите желудниците им работат исто, подеднако, така да... Браво за коментарот, така е. Е, така. Секој сака да прошета, секој сака да види нешто, браво, да научи. Сигурно. Да си има да си приушти таа работа. Баш така.
Иначе ще се десуваше до суство да гледам тамо. Види вака, нашето суство е, види и предходно е разсипано, ще увил си брозово време. Не дека у това време треки не беа. Общо, али много, много по-голема разлика е от тогашните суди, барем процентуално, кои ще си бърка работата и да речим обвинителите, съдяш и адвокатите, това ще не бе много застъпени, скоро ги немаш. Много редки бе адвокати, за някакви по-тежки случаи се ангажира, предпочно се судеше према ситуацията и не беше толкова, да речим, да мора да ангажираш цела армия на луѓе, за да те вадат от ситуация или обратно да... Не е бедно. Важно ми беше моментов дека ова сега е анархия. Али пак ја кажам една работа. Све е поддржано од расипаниот Запад. Најискрено ви кажувам, како дојде демократија во држава, првата работа се удири на компромитирање на судиите. Сите судии сега, по мене, бидејќи и така довербата им е нула, значи се компрометирани. Па, от ова што го слушнавме и до сега имавте можна се надевам од нашите гледачи кои споделија искуства, никој до сега ништо не кажа убаво, освен гледачот кој кажа дека имал пресуда, но не може да се реализира. Работата, преку службен пат, но мора да ангажира извршител, тоа значи дека не го била. Извршителите си измислена работа и претежно ударат по сиромаштијата. Да, така да, за жал. Увези тоа, толку би кажал, значи, судството е крај на приказната, али би кажал една работа. Митковски вети 5000 денари исплатена, линерна исплатена пензија на пензионерите еднократно, значи наеднаш. А ова вака сега не ми го личи некако у септември 2,5 ки ви дадам, па у март ки ви дадам 2,5. Тоа значи како да е оно усогласувањето што го правиш еко вашески. Некако, нека се размислим ако што кажува, што изјавува не едно, а после избори друго. Поздрав, приятно. Поздрав, ви благодарам што се јавивте. Ви посакувам убав ден и викенд. 8 часот и 10 минути го вклучуваме и следниот наш гледач, што ќе зборуваме за слободна тема. Повелете во програма сте. Добро утро. Добро ви утро и вам. Па вака, јас, ако или некој други слушае тоа што сакаат да слушаат, или јас сега не знам. Јас колку што знам, Мицковски рече дека во текот на годината 5000. Зато не сакам, не знам зошто вака луѓе во одма се надкреваат некако негативно. Јас така слушам, може и вие да ме поправите, новинареве. Јас така на вистина, дури и за 6 месеци 5000 се права. Толку за пензиите. И на вистина, кога ќе речат така, не сакам да ги слушам. Да си кажува, то на вистина, што ако не знам, нек прашат некој други, што слушна, але на вистина пак не знам. И се за луѓе, не луѓе се, да, пошто не поскре на малце човеков. Видите, све мислам дека политиката ги расипа луѓето. Инаку ние... Вака како народ не сме лош, мислам, работливи сме и сме совесни, чесни, али политиката не напре на овој степен. Политиката ги растера и луѓето до овде, мислам, што си заминуваат. Ќе ти вработаат некој, например, еве, јас то последно го доживеав, не можев навистина да поднесам несовестни, неидење на работа, мислам, каснење, бегање. За бушанти, ајде вака народски да кажеме. Молим? За бушанти народски кажеме. Абе, не за бушанти, и значи јас со сила почнав да се прам така некој работи, ама то не ми лежеше мене, ама... Со сила, мислам, си се прави. Сакам да кажам обшто во државава гнило е све внатре. Е, сега, то не знам како ќе си се упре тоа влада што дојде. Не е лошо да се чепни и тука. Значи, ако луѓето займаат плата, можда не е задоволувачки, не е. Ама треба па и совестно и таа што ја займаат, треба да си обработили. А тие не имаат ни пола обработено, мислам, платава. И сега мене нешто друго многу од вај чекам нешто да се стори до овие 27 април, што се многу често ми иде во мисла дека тога што сценарио, мислам, го направе Заев и тој што ја отвори вратата. Нешто тука нај 100% така, затоа што тие знае во кое време се собираа луѓе во надвор и намерно го направија тоа.
и то се стори, се случи такви злобни работи, от кога дойде заев, все ми се чини дека не дното, току подолу дното не направи. И не деморалица и успея, навистина, во некој, колку јаки да сме, значи, делова е и успеа во некој стварно, навистина, тешки работи ни направија. И се од два и чекам, навистина, овие што се в затвор, да што бараат тие правда, да се повторно не знам како ќе биде, ама два и чекам да се ослободат, а не некој... Да добијат ослободителна пресуда. Да, ни е напрејршум државава и се збогати. А не да им се суди како да се злостори на Македонија. И деца мали, то никако не се никакви терористи. Да. Терористите веќе беа и во влада, и во се. И се му се стори и владеа 7 години. Благодарам. Благодарам. Забележувајте. Ке ве замолам кон ТВ екраните дека времето ви истекува за да завршите со мислата, да не бидам јас таа која што ке мора да ве прекине. Но знаете дека ги имате 3 минути на располагање, се ваши и секогаш, да, ке замолам. Само погледнете, гледате дека 20-30 секунди сте пред крајот, завршувајте ја мислата. Одиме понатаму со следниот гледач. Добро ви утро. Добро утро, Македонија. Добро утро, Тале. Поддршка и поздрав до Веаповска, нали, родилката, значи, на која директорот на болница од ДУИ поставен, од ова, нали, нелегитимна ДУИ СДС власт, 3 органи без потреба, нали, ги изваде. Господ знае кај тепи органи, дали некаде ги продал. Хвала Богу што е жива. Кој е излочен, кој злостовство е тоа. 3 органи да ја вадиш на здрава жена, на родилка која дошла со доверба, като и како го вика, тој од ДУИ, терористот, директорот на болницата, и никој да не одговара, да се влечка 2-3 години по студови жената, кај оштетена, кај здрави нарушено, и да ја влечкат по студови, да само да се обложиво, да менуваат студи, тоа е тешко кривично дело. Ајде, покрај органите, кои ќе ги надомести стресовите кои што, да, и травмите кои што ги доживеа. Само ќе имала намера да ти роди уште дечиња. Знам ти кои злочине матката ви ја вадат таму, шо беше друго, да. Не знам, бубрек и јајници, што беше. Кои злочине, еј. И замисли, кај се ти беш шарените? Кај се бе тие шарените што протестиране, или кои вика убици за лекарите во Македонија генерализираја? Кај се тие шарените борци за животот, за правата? Нема правда, нема мир. Да, немаше наводно правда, сега има правда, што они со тие од 80 години се суди и нивни обвинители, нивни се и нивно оптоподот, нели СДС, што рече Бранко Црвенковски, пипци има на секаде во судство, во обвинителство на секаде пипци има тој оптопод, СДС, 80 години. Дека сум во право, ете го доказ, другиот човек таму, што кажа дека 20 години по студови, си го бара имотот, што во СФРЈ, околу 50 година му го одделе без вина, без ништо. Така зедоја голем број на имоти, земја, куици, дујќани, на луѓето кои се потнели на печалба, биле некаде пред Втора светска војна, се печалиле и дујќани, и станови, и куици, сему зедоја, сему ограбијат и комунисти, да тие сега се суровите удалци, капиталисти, тие важни комунисти во СФРЈ, титовите, тие од СДС, и имот, и за 20 години човекот е по судови. Кај му е тој имот? Сигурно е присвоен од некој комуњар, Титов, буржуј, вештачки. А друго да кажам, утре има голем убав настан. Добра. Да ја може како телевизија да информирате, во манастирот Свети Јован Крстител Слемче Димитристарско, се поканети 700 гости и од МПС, и од ЦПС, и од Бугарска црква и од други цркви. Се се прогласи за нова светителка маченица, Света Стефанида. Утре во 17 часот почнува вечерна богослужба. И повикувам сите крстени православни христијани на тој редок настан на прогласување на нов светител да бидат присутни. Значи, утре во 17 часот, а в недела во Битола во црква Свети Димитрија, 8-9 ќе почне литургија со сите наши отци, владици, свештеници, монаси и дај Боже, битолчани масовно да дојдат и да се помолиме на Светата маченица Стефанида, да се моли на Христа Бога за здравје на цел народ, за убави настани, за убави работи, за покајани. Благодарам, Тале, за јавувањето. За убаво нека е како што кажав. Живи, здрави, весели. Оној кој што може, зашто да не ги посети тук мовие убави настани од нашата вера.
Убава. Добро утро. Добро утро. Повелете во програма сте. Поздрав до вас и до сите гледачи. Благодарам, поздрав и од нас до вас. Благодарам. Јас ќе се задржам на една многу битна работа тема и ќе го замолам Мицкоси сега како премиер, што побрзо да реагира за сите криминали што ги правеше предходната власт, затоа што колку касни, толку повеќе уште делуваат тие. Значи, сега гледа, слушам, пратам, во сада само ќе се случуваат тие изборите. А тие таа предходната власт, значи, му врши притисок на оние што добиле некој бенефит, повторно да го гласале Филипче. Значи, повторно да го гласале Филипче на Заев неговиот, а Мицкоски обеќа дека тие сите Филипче, Заев, криминалите ќе ги отворат. Ама колку значи, тој толерират и закаснува, уште криминалите не престануваат. Ке действуваат, мислите, да. Да. И тој, еве сега, значи, голем притисок се врши врз членството да гласале за Филипче на Заев. А тој Зечевич, па не знам кој бил тој днес кој Зечевич, агитирал, не знам, извинете вака што ќе се вмешам во разговорот, меѓутоа статус имаше на Facebook од мој пријател од Тетово, каде да го видел Филипче како седи во кафе бар во Тетово. Да. Токму од таа причина за да агитираат да гласаат за Филипче да биде повторно. Секаде во секој град, е тоа. Лево, Тетово, имаше голем статус напишано на Facebook страната за токму оваа причина, затоа што беше гневен на тоа дека како може Филипче да дојде да бара гласови кога се случи во неговото, кога беше министер за здравство, болницата, нели, која изгоре во Тетово. Да, исто тоа, значи, во секој град... Тоа му беше поентата, да. Да, браво. Истото се случува во секој град, а овој Зечевич, преку негови инсталации во полицијата, врши притисок врз граѓанството, ги одзема тие луѓето што се, за да се смени нешто во СДСМ, повторно притисок да гласале за Филипче. А не знам зашто тој затоа што вчера го прочитав статусот. Да, ама не беа сега јавно го прашувам Филипче како може да се каде кога на 8 мај тие истите Заев добија катастрофа. И сега повторно, значи треба да се возобнови, дали значи треба да има нека опозиција здрава за да може Македонија да некој да контролира. Па некоја доверба да се врати во опозицијата. Ама нормално се, после некој годи оти младите што се во Македонија заради такви работи што следствено се повторуваат, бега. Токму така зборувавме за тоа со еден гледач. Не е само за парите, има и други многу причини кои што заминуваат. Да, и ако има некоја институција што функционира или премиерот ако слуша, значи најбрзо да реагира со овие криминалите што ги праја предходните да ги исчисти за да може да ова држава некако да функционира. Да одиме чекори напред. Ви благодарам, ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам и ви посакувам убав ден и викенд. Имаме време за уште неколку гледачи во овој блок на ваши телефонски јавувања на слободна тема, а за што ќе зборувате тоа си е лично ваша желба. И што сакате да споделите. Добро утро. Добро утро, ако сам јас на линија. Да, вие сте во програма, сте повелете да ве слушнеме. Ја се јавувам од Словенија, пошто е слободна тема. Имам некои сознанија дека едни луѓе што работеле во Словенија не може да се остварат пензија, кој ќе идат на пензијски у Скопје, им кажуваат некои пункасти нивни, им потегнуваат, им растегнуваат, им развесуваат, глупости не видени. Мојот брат работеше во Словенија и он доби пензија за 2,5 месеци му ја накажа одма. Е, сега, сите луѓе што работеле во Словенија, добра, и што имаат стаж, а не остварени права на пензија, има у пензијско у Словенија телефонски број посебно за странци. Нека ја отвора страницата на пензијско и ќе го видат бројот и директно нека телефонираат на тој број и се огласува референц специјално за работниците што се однадвор. И она ќе ви каже податоци, какви средства треба да им пратите
пратите за 2 месеца, за 2 и пол месеца тържината, я добивате обратно назад. На вас рацион. Само че мора рацион да отворите девизи, пощо добивате пари в евро, а там дали сакате евро, да взимате, дали сакате динари, то е право. Право. И още нещо да ви кажам. Аз имам среден изгръд, са пензионерите от Словения. Слабо ви слушам, за жал. И нашия директор на Дрешкиско беше Сона. И ня осебно се поговори за тая работа, шо аплат, например, я имам 7 години в Македония работено, но они ми пратят пари на пензионерско на рачуна. А тражи пензионерско от Скопје, да се я всеки 6 месеца явувам дали се жива. Я с пензия от Скопје на мой рачун не добивам. Я лишото го добивам, пише пензия само. А има графа пензия от Тулина. Я с тази пензия не я добивам директно на мой рачун. Тие пари мои от Македония идат на пензинско на рачунното Словения. Исто и Словения се прати в Македония на рачунното на пензинско. Ампак е тази ствар, то нашите власти в Словения, в Македония, нашият директор от Словения рече, то сите държави в кабинки на Югославия имаме подписано споразум и сме наше заедници язик, луѓето да не се малтретират, да не одат ваму таму, ампак само са македонски, то не можем да дойдеме на заедници язик. Ја не знам што е проблемот, да не може да се рече, да пензинско не да си праќа на пензинско пари, па јас ко ќе умрам, пензинско до декинство, тога дека сам умрела и готово. Што морам јас секој 6 месеци зовем у Скопје да се јавам? И дали сам јас способна да идам секој 6 месеци у Скопје? Mm-hmm. Таква е процедурата, така? Да. И тука кај нас. И зато не си од пензинско, мене формулална... Ви благодарам за јавувањето, меѓутоа со вашата телефонска линија нешто се губевте, не можев убаво да ве разберам за што конкретно станува збор и што е поентата на сето ова. Ако гледачите, вие во вашите домови слушнавте убаво и дојдовте до заклучок да го споделиме доколку сакате. Ви благодарам, ви посакувам секое добро. Следен гледач да го вклучиме. Слободанка, јас се јавим во првата тема. Да, меѓутоа знаете кои се нашите да правила, нели? Зато се јавим да ви кажам една реченица. Жалам. Се јавим. Жалам на вистина затоа што знаете правилата се тие, не е до мене. Јас ќе ве оставам уште 10 пати да се јавите, меѓутоа да отстапиме простор за оние кои што не добиле телефонска линија, сакаат да се вклучат во програма, со оглед на тоа дека или чувајте се доколку сакате да зборувате на слободна тема, знаете дека ја имаме од 7 часот и 50 минути. Добро утро. Добро утро, Раде Василе, под Кавадан. Добро утро, повелете. Вака, во ова слободна тема би почнал, кажал неколку збора за малото разочарување, не мало, него и големо разочарување на пензионерите. Не со пензионер од напред, да кажемо, че неколку години не фала до пензија, него контактираме со луѓето и каква е реакцијата. Нивната реакција во тоа што се состои во тоа што на предизборната кампања вамора на цело самицки се обеќа дека одно под обојувањето на власта на пензиите ќе се покачат по 5000 денари. Еве сега излезе со изјавите на Мицкоси дека нема сега одма да се покачат, него половина 2500 денари во септември и другата половина 25-та година во март месец, уште 2500 денари. Или тоа е од сега до март месец, околу 9 месеци расстојање. Е сега уште по-голема е малко недовербата кај пензионерите изјавите на Мицкоси дека во пензијскиот фонд нема пари за овие покачување на пензија. Не знам колку точно пензионери имаме, преко 300.000. Да, души, тоа е бројката. Огромна сума на пари. Да. Е сега си бојазноста е тоа што дали ќе се изнајдат со ребалансот на буџетот, дали ќе се изнајдат пари да се покачува пензијата. Се сомневате? И јас се още не сум пензионер, него ова го кажувам, сум невеен то на пензионерите. Е сега прашањето дали ќе се изнајдат, јас одговорот мое може да се изнајде пари. Може да се изнајде да се покрие таа дупка во пензијскиот фонд, ако се работи често од страната на оваа влада. Или ја, како што велам, Мицковски има шанса да стане македонски титул. Само ако почна да работат под негова команда сите овие министри, заменици министри, директори... Под контрола сите. Под контрола и така со ревизија на сите нив и со така отчет што се работело. Отчет. Ние во Кавадарци имаме еден наш градоначалник. Секој месец. Нон-стоп дава очи што е сработено и како е сработено и на дело. Па тоа е домакинско работење.
Е, сега и тука Бицковски треба така, оне, како ја кажам, татко на владата да контролира како се работи. Така е. Може да се приберат пари, не да не. Еве се, јавна тајна е дека приликом увозот на роба, приликом оние цанирски давачки, оние фирми што беа близки до власта, ги избегава на вешт начин помогнати од власта тие таквите давачки, затоа што дел од тие пари се одјат за спонзорирање на партиите. Тоа е јавна тајна, се години на назад. Не е само ова влада што беше претно, и другите и сите така надат. Од тамо може да се изцрпат доста пари, ако се работи контрола во вам. Пота приликом собирањето на парите од данашно врзици. Јас само би направил на паралела. Во мојата кавадар се неге на скоро 100%, да речеме 98% прибирањето на данашно врзици и од физиките управите лица е 98%. Паралела со Скопје 24%. Значи, огромна, а Скопје 15 пати може па голем од кавадар. Огромна сума на пари се губи тук. Јадам времето ми поминува многу работи, така да кажам, али друг пат, друго прилик. Добро, ке има можност, така да ви благодарам за јавувањето. Не знам од режија дали имаме, мислам дека немаме или имаме, како и да немаме време за уште еден гледач. Но, многу ви благодарам на сите кои што се јавивте и бевте дел од утринската програма на Алфа Телевизија со ваши телефонски јавувања, каде што се разбира дека секогаш сте ни добре дојдени и тој што ќе се добие телефонска линија, секако дека си ги имате оние 3 минути. Така да никогаш немојте да кажете ви одзедов од времето или да препуштам време на друг. Не, ваши се тие 3 минути, искористете ги како знаете, а доколку не, нели сте се искажале, тоа е тоа. Е сега, она што ќе следи во продолжение, ајде да погледнеме ме најава за следните наши содржини во Добро утро, секое утро. Инклузивна изложба, базар и дискусија за социјално предприемништво се одржа во лабораториум. Здруженијето Заеднички вредности започна со реализација на проектот Надминување на дигиталниот јас, подобрување на животот на жените во руралните средини, чија цел е да им се овозможи полесно интегрирање во дигиталното општество, како и на пазарот на трудот. Имаме малку крик во студиото. Добро утро за нашите прекрасни млади гости кои што ова утро ќе ни го разубават утрото и студиото и Ренче со исто така нешто што ќе најавиме мощно и интересно од она што го погледнавме во најавата. Затоа што аха, тука можам да забележам психолог, така? Да. Да, во центарот Крик и Евгенија Јанакиевска, центар за младински активизам Крик Мухамед Велио. Добро утро и добре ни дојдовте. Ке разговараме точно за што, Ирена? Ке разговараме, Слободанка, за активностите на младинскиот активизам Крик и ке разговараме за оно што се случуваше во среда во лабораториум. Една навистина преубава интересна дружба, можам да кажам така. Тоа беше една инклузивна изложба. Одлично. Беше дискусија за предприемништво, ете така, и за впечатоците, меѓутоа имаат како младински, како Крик, како младински организација на младински активизам Крик, имаат многу проекти. Одлично. Така да, за да ги најавиме, така? Ке најавиме. Повелете, Иренче. Благодарам. Добро утро, Евгенија и Мухамед, ве најави Слободанка. Еве јас официјално да ви посакам добро утро. Добро ни дојдовте во утринската програма на Алфа Телевизија. Она што е повод за вашето гостување овде, она што се случи пред 2 дена во лабораториум, инклузивна изложба, дискусија за предприемништво и базар на лица со попреченост. Ке ни ги кажете веќе сега вашите впечатоци. Како помина тоа и за кого беше наменета оваа изложба, оваа средба, да кажам, во лабораториум? Што, како се представија лицата таму? Добро, јас така? Добро. Првично ви благодарам за поканата. Добро ве најдовме. Фала ви што ни давате шанса да го представиме тоа што го работевме овој период, но и што нон-стоп го работиме. Тоа што тоа беше затворен настан во лабораториум, затварен на еден проект кој што го викаме за јакнување на можностите, беше поддржан од страна на ЦИТ. 5 месеци унапред, така да кажам, континуирано работевме на развивање на способности и за јакнување на вработливост кај лица со попреченост, да кажам конкретно интелектуална попреченост. Имавме мешана група. Работевме со нашите корисници од окупациониот центар, каде што не посетуваат редовно и правиме активности. Имаше ученици од специјалното училиште Свети Наум, кои исто така работеа на тие, да кажам, на тие изработки. И имаше, можеби, и млади други со типичен развој, да кажам. Не само со атипичен развој.
Идејата беше со нив да зборуваме за тоа што е работа, да зборуваме за процесот на вработување, за па заедно пишувавме, да кажам, можеби резюме, се сликавме заедно, учевме како да се представиме на интервју. Целата идеја на проектот беше што повеќе да ги зајакнеме нивните капацитети за да ги спремиме за пазарот на трудот. На трудот. Ете, да. Така. Тоа е една од активностите на проектот, така веќе веднаш се надврзуваме проект на зајакнување на можностите. Овој проект ги опфаќа лицата со интелектуална попреченост, каде што им го трасирате патот понатаму за да може да си најдат свое вработување, нели, по 18-та година. Да. Така. За каков проект Мухамед станува збор? Малку начнавте на почеток делови од проектот, веќе ова беше завршна фаза, така, да, што се случи во лабораторијата. Фаза, да. Значи, ние 5 месеци поред, да кажем, 2 пати неделно имавме работилници. Работилниците се засноваат на принципите на окупационната терапија. Тоа значи дека заедно со лицата не изработувавме накид, првично. Исто така изработувавме слики различни. Во текот на работилниците исто така не беше дека ние само работевме, но и многу се забавувавме. Имавме музика, имаме различни активности во склоп на тоа, но главно ни беше на крај да извлечеме, да извадиме некакви продукти за да може да ги изложиме истите. Така да, како што начнав, некаде може би 30-тина, ако не се лажам, вкупно корисници присуствува, учесници во работилниците, и на крај излеговме со тие продукти што ги прикажавме на завршниот настан во среда. Така. Е, сега имате и уште еден проект за млади агенти, така? Да. Што значи тоа млади агенти? Знаеме што значи, ама каков е проектот? За млади агенти? Всушност тоа е поголемиот проект под кој што спаѓаше и проектот за јакнување на можностите, односно фаза на регрантирање, каде што под тој чадор проект КРИК како Центар за младински активизам имаше можност да добија финансиска поддршка за да ги реализира сите овие работилници. Така. Е, сега Центар за младински активизам КРИК, имате многу работа, многу активности. Зборувавме за тоа пред да влеземе овде во студиото. Би сакала една лична карта да ги представиме активностите на младинскиот центар КРИК. Па веќе 12-тина години постои Центарот за младински активизам КРИК. Имплементира проекти од областта на младите, од областта на активното вклучување на младите во рамки на општеството, на национално и локално ниво, меѓутоа работи исто така и на интернационално ниво, односно со партнерски организации кои што се наоѓаат надвор од рамките на државата, во Балканот, меѓутоа и држави кои што се членки на Европската Унија, пред се преку програмата Erasmus+. Главниот фокус сепак се младите и возрастните лица со попреченост. Преку проектите се обидуваме да ги споиме групите на лица со попреченост и без попреченост, да ги срушат бариерите за соработка и заедништво меѓу нив и да работат во хетерогени групи. Покрај извршната канцеларија која што работи на имплементација на проектите, исто така има и, како што спомна колегата Мухамед, Центар за окупациона терапија. Ке зборуваме и за тоа. Три пати неделно, така, како сервис кој што го нуди организацијата во рамките на КРИК. Меѓутоа, исто така и е дел од процесот на институционализација и веќе успешно координира три мали групни домови за поддржано живење за лица со попреченост, кој што добива 24 часовна поддршка. Исто така има и SOS линија за пријавување на врсничко насилство, која што е во соработка со Општина Кисела вода, меѓутоа и психолошко советувалиште, каде што младите лица можат да дојдат во центарот и да бидат поддржани преку психолошки сесии. Би сакала да споделам дека она што е ново е отварање на социјалното предпријатие КРИК, кое што се отвара преку поддршка од мрежата Ирис и всушност станува збор за инклузивна печатница, во која што ќе работат лица со попреченост на половина работно време, заедно со лица без попреченост, кои што заеднички ќе координираат и управуваат таа печатница и ќе биде еден убав инклузивен проект. Проект. Кога се планира да се отвори? Тука сте некаде? Да, веќе во моментов се е подготвено и течат обуките за управување на печатачот и во најскоро можно време. Се надевам, ќе не поканите така, да го сепак одбележиме овој настан. Мухамед, вие сте психолог во Центарот за окупациона терапија. Што значи окупациона терапија? Да.
Па тоа што го јас го знам од окупационната терапија е затоа што работам со колега кој што е дипломиран окупационен терапевт. И јас тоа го знам од што имам читано и што ми има тој пренесен од неговото искуство. Колегата се вика Стојан Андов, има дипломирано во факултетот во Љубљана за окупациона терапија. И окупационната терапија е гранка, се смета за гранка од медицината, која што комбинира повеќе дејности само по себе. Таа комбинира говорната терапија, комбинира психологијата и нормално медицината и физиотерапијата за рехабилитирање на различни, да кажа, може би и повреди, но исто така работи, може да се користи во работа со лица со попречена, со лица во трето доба, како што кажав, може би лица со механички повреди на мозокот и слично. Принципите на окупационната терапија се тоа што во нејзиниот пристап таа цели, може би кај нас е позната како работна терапија и ерготерапија. Тоа може би може да е доближи малце до јавноста, до публиката што не слушаат. Различни активности може да се прават, но главно помага, да кажем, во рехабилитирање или во учење на нови способности. Е сега, може ви нашав на почеток дека ние целиме кон тоа да го откриеме потенцијалот кај секој човек. Так. И исто така кај корисниците што доаѓаат во окупациониот центар. Таму тие ни доаѓаат, се зборувам надвор од проектов, ни доаѓаат три пати неделно по 4 часа, понеделник, среда и петок сме таму, и работиме различни активности. Имаме музички бенд, да кажем, правиме накид, цртаме, и сликаме многу убави слики, кои што така ова, беа изложени. Ова што го представувате во лабораториум. Да, така, што го представувам во лабораториум. И не прекинуваме само тука. Мислам, ние учиме, нели, учиме работни навики, зборуваме се така за лична хигиена, зборуваме за подготвување на храна. Сме имале работилници за учење за емоции, што е исто така многу важно. Но сметам дека главниот дел што ние, мислам, може би тој најубавиот и најлековиот дел во сето ова е социализацијата. Затоа што мислам дека после 18 години државата, како така, како механизми, нема за да може да се бори со таа изолација со која може би се сочуваат лицата со попреченост. Да. Така да сметам дека ние и тоа не е целта да ја потикнуваме социализацијата. Корисниците еден меѓу друг веќе се јавуваат на телефон, излегуваат на кафе и колку толку, да кажам, се дружат. Се дружат, да. И што е добро, и тоа е може би главната, се да кажам главната, но едно началата на Крик е за инклузија. Mm-hmm. И инклузија значи дека и моите колеги што се таму и што не се во окупационниот центар, ние сме нонстоп заедно. Па знаеме да се подружиме, да идеме на кафе заедно, па влегуваме од една канцеларија во друга. Така да кај нас ние тие разлики што се може би приметливи некој пат, сакаме што повеќе да се потопиме и, како што каже колешката, да имаме на хетерогена група кај што работиме. Многу ми е мило и многу ми е кеј вака кога гледам млади луѓе кои што сте вклучени во овие навистина корисни проекти за и за лицата за попреченост, бидејќи Крик работи и со, нели, со останати лица, млади лица. Многу ми е кејф кога вака еве работите на инклузија, на проекти се со единствена цел за подобро утре за сите нас. Оно што ви е во тек сега како еден проект со кој што го организирате, мислам дека повеќе години наназад, тоа е за овие лица на со попреченост ги носите на годишен одмор, на летување заедно. Оваа година одите се во Охрид, така беше? Да. Во Охрид, во камп. Ајде, Евгенија, малку да ни објасниш околу тоа и е во тек донаторска акција за овие лица. Може да објасниме малку повеќе за каков проект станува збор? Да. Веќе 7 година поред Крик го организира летниот младински инклузивен камп, кој што е наменет за млади лица со и без попреченост. И оваа година ќе се организира заедно со Сојузот на извидници во извидничкиот центар во Охрид. Она што е ново е што оваа година заедно ги комбинираме двете летувања, односно и за корисниците од Центарот за окупациона терапија, меѓутоа и за корисниците кои што живеат во малите групни домови. Многу од овие лица за прв пат одат во својот живот на летување и таму се обедуваме да ги вклучиме и лицата со попреченост и без попреченост, заедно со... Инклузија, така, тоа и целта. Токму така, формираме тимови и... Тие се исто така придружувани од асистенти, негователи, психолози и
се организираат најразлични активности, односно спортски и рекреативни активности, дел од нив на вода, културни прошетки, дружење и забава. Во моментов трае и донаторската кампања со која што ги повикуваме сите оние кои што сакаат да го поддржат тоа летување, да донираат на веб страната на Млади предприемачи, меѓутоа и на iCrowd, и овие линкови можат да се најдат и на социјалните мрежи на Центарот за младински активизам Крик. Секоја година имаме се повеќе поддржувачи кои што доаѓаат од приватниот сектор, од организации, амбасади, други меѓународни фондации, меѓутоа и од индивидуалци кои што сакаат да дадат свој придонес во кампањата и да возможат едно незаборавно забавно искуство. Да, ајде уште еднаш, бидејќи донаторска акција за лицата со попреченост, уште еднаш поспоро, значи како може да се донира и до кога трае донацијата? Летувањето ќе биде од 10 до 14 август, така што во моментов и во целиот месец јули ќе биде активна кампањата за донирање на веб страната на Млади предприемачи и на веб страната на iCrowd. Млади предприемачи може да сите кои сакаат да донираат и на iCrowd, така. Да, добро. Има значи време, донирањето е до кога, до кај некој почеток на август. До крајот на јули би можело да, почеток на август. На август, така, да ги повикаме сите добри луѓе да донираат средства за да се оствари ова летување по седми пат. Како се вашите впечатоци од минатите летување? Постои ли интерес за ова? Предпоставувам да, бидејќи сакаат лицата да се дружат меѓусебно, нели? А овдека се 24 сата заедно на кога одат на годишен одмор. Какви активности имаат таму? Па имаме различни активности. Мухамед, вие одите со нив, така, бидејќи сте дел од психолошката поддршка, да, таму, психолог сте во Крик? Да, јас сум таму заедно со колегата, кој што кажав, окупационен терапевт, имаме сет на активности кои што ќе работиме и ги фасилитираме тие групни активности. И да кажам дека многу е забавно. Мислам, не само за нив, него за сите нас е некакво некој вид на летување. Е сега таму имаме ние, нели, кајак. Може да правиме исто така и јога вежби кои што ни се предвидени во склоп на цело тоа. Фасилитираме различни дискусии заедно со нив и прошетките исто така ни се голем дел од тоа, да кажам, и сладоледот. И тоа е многу убаво и важно. Да, а останатите луѓе кои што сакаат да одат со вас, како може? Може ли кој сака еве да дојде да ви се приклучи на овој одмор? Или тоа е само за лица со попреченост и за вашите членови? Камповите се отворени за сите млади лица кои што сакаат да се има пријават. Има возрасно ограничување? Да бидат млади лица до 29 години. А можат да се пријават на отворените линкови за учество на социјалните мрежи на Центарот за младински активизам Крик, бидејќи пред се ни е важно да има лица и без попреченост, и со попреченост, за да се формира една инклузивна хетерогена група. Да. Уште еден повик, значи има се уште време до крајот на јули и сите донатори и сите оние кои што сакаат да присуствуваат на овој летен камп. Дали нешто пропуштив да ве прашам, сакате уште нешто да кажете за крај или мислам дека за почеток добро се представивме. Би сакала да ве повикам да ни кажете со време за секој нареден проект, еве вака да го проследиме медиумски и ви посакувам убав одмор ако не се видиме до тогаш, значи до, како рековте, до 11 август. И се надевам и ќе има многу, уште многу прилики да ни бидете гости во утринската програма. Ви благодариме за поканата и поддршката на нашите активности. И секако сте добре дојдени секој пат во Крик и кој сака да дознае повеќе, може да не посетите слободно. Да, ви благодарам многу. Ние, почитувани гледачи, одиме со блок на реклами и веднаш по тоа се враќаме во студиото, бидејќи следува уште еден разговор за ова утринска емисија. Останете со нас, се враќаме за многу брзо. Денеска многу содржени разговори низ нашето студио во утринската програма. Сега следен разговор со Флорен Байрами, кој ни доаѓа од Тетово. Председател на Сдруженијето за еднички вредности, многу интересна тема со дигитална технологија до унапредување на жените од руралните средини. Како дојдовте до оваа идеја? Што забележавте дека е потребно токму за нешто вакво? Па, ние како граѓанска организација, секоја сме во контакт со стейкхолдерите, со целните групи, па собираме информации и од поранешното искуство секојаш имаме
представа што се потребите на целната група и една од потребите беше баш ова, значи дека имат потреба за дигитална писменост и од тука почна и идејата за проектот. Да. Добро утро, добро не дојдовте, Иринче Повели. Добро утро, Слободанка, повтор пат. Благодарам за ова убава најава. Инаку, господинот Флорент Барами ова утро ни пристигна од Тетово, председател на Сдружение заеднички вредности. Ви благодарам што допатувавте од Тетово овде кај нас. Добро беше се по пат, така? Да, уште се гледат последиците од невремето, значи, да, пошто да. Имавме доста поројни дождови, но сепак се помина... Прилично добро, прилично така добро, да. Добро, добрата вест е тоа што веќе од денес малку ќе се стабилизира времето, па се надевам дека нема да има вакви последици по да, се граѓаните. Оно што е, вие сте прво да почнеме со вашето здружение за еднички вредности. Кои му се активностите на здружението и со која цел е формирано? Да, значи, здружението е формирано 2005 година после конфликтот. И една од главните цели беше баш поддршка на меѓуетничкиот диалог и развојот на заедницата. И од тука и мисијата излегува, значи, активно да се вклучат сите етнички заедници во остварување на одржливиот развој, како и ЕУ интеграцијата. И бидејќи веќе е доста поминато од времето кога е основана организацијата и мисијата, полека повеќе се насочува кон одржливиот развој и од тука и активностите ни се се повеќе поврзани со одржливиот развој, како што беше случајот и со самиот проект. Е, да. Сега, поводот за вашето гостување е токму проектот, кој што е насловен како «Премостување на дигиталниот јас и подигање на дигиталната писменост на жените од руралните средини». За каков проект станува збор? Проектот, значи, е поддржан од Фондацијата «Отворено обштество» и значи е насочен баш како што рековте да се премостува тој дигитален јас, бидејќи во руралните средини жените имаат потреба за употреба на дигиталните алатки и инструменти за да го олеснуваат својот живот, секојдневниот живот. Колку овие дигитални алатки, дигитални инструменти, како што кажавте, им помогна на жените од руралните средини во секојдневниот живот и при барање на работа, при вработување. Бидејќи проектот веќе заврши. Така? Значи, овие денови треба да заврши. Проектот е доста интересен, има доста обуки за разни теми од онлайн купување, плаќање на сметки, па дури бидејќи секогаш целната група е малце по диверсифицирана, имавме и вработени кои што користат и вештачка интелигенција. Ние се обидовме да им помагаме во тој аспект и мислам дека доста интересно е за нив како вештачката интелигенција да може да се употреби во нивните работни места. Значи, прилично добро го прифатија проектот, иако е, ако гледаме во временскиот период, сепак е кратко време, треба колко много време повеќе. Колко време траеше проектот и тие обуки? Проектот траеше 9 плюс 2 месеци. Обуките беа околу 15 обуки во различни места, во општини од северозападна Македонија, па и западна, значи Куманово, Липково, Тетово, па и Скопје, некои делови. И обуките, значи, ги има сите овие теми што ги спомнавме, дури cyber security, како, значи, тоа е само имаше првично. Интерес од жените? Да, значи, интересот во самите обуки беа доста интерактивни жените. И мислам дека е тема која што им треба. И брзо ги совладаа вештините, предпоставувам. Да, значи тие, пошто ова беше повеќе иницирање на овие дигитални вештини, времето беше кратко, еднодневни обуки, може би во наредниот период сигурно треба да планираме нешто подлабоко, за да може
по-содржински да влегуваат во овој дигитален свет. Да. Кажавте дека планираме понатаму, значи дека се планира продолжение на овој проект, така? Апсолутно. Значи, во секој проект ние на крајот правиме евалуација на проектот и кои се насоките и научените лекции од самиот проект. Тука видовме дека доста има потреба и од наставничкиот кадар да се вообразат во дигиталните алатки, да ги користат за родителите, учениците, значи тој триаголник учител, родител, ученик, да. За да можат, значи, полесно да комуницират. Тоа беше дел почнато во времето на короната, меѓутоа имаше доста недостатоци и доста алатки кои што им ги укажавме беа доста интересни, особено Google Classroom, Google Drive и така натаму, каде што може директно да се фокусираме на скрос нов проект. Значи, увидувате дека треба продолжение и ќе продолжи проектот и понатаму, да, така, во некоја друга форма? Да, да. Значи, кај нашиот свет, невладениот свет или граѓанскиот сектор, проблем е некогаш, значи, и одржливоста и самофинансирањето. Mm-hmm. Значи, некогаш сме условени од донациите и затоа благодарност до сите донатори, па и локалните власти кои што на некој начин излегува пресред со наоѓање на контакти и остапување на простори, бидејќи тие простори ги користевме, што ги користевме секогаш беа, да не кажам, 90% од општинските простори. Така да, во, пак и во овој триаголник треба да се најдеме да работиме заедно и така да ги решиме потребите. Флоренцо, какви предизвици се сретнавте за време на овие 11 месеци работејќи на проектот? Предизвиците, значи, проектните предизвици секогаш се различни. Во овој случај, значи, целната група е малце потешко достапна. И увидовме, значи, тоа треба и кај другите организации да го ширнуваме, да го споделиме, дека мора да имате локален координатор во тие места каде што оперирате, така, да, и што ќе ги собира и така натамо. Значи, не може да се направи еден проект сам. Значи, да, мора да е поголем, да, тим. И предизвиците потоа другите беа по лесно менаджирани, пошто доста од жените првично хезитира да дават информации, меѓутоа како што оди времето се поотворени, ги кажува своите потреби, недостатоци, за нас да биде полесно да можеме да правиме фоллоуап на самиот проект. Така. Е, сега, каков беше или каков е придонесот на државните институции и на останатите невладени организации околу дигитализацијата, да, околу овој проект? Да. Значи, ние веќе спомнавме, другите организации или во случајот Фондацијата Отворено Обштество ни даде безрезервна поддршка и финансиска, за да можеме да го оствариме нашиот проект, кој што е дел од нашата стратегија. Во текот на проектот ние имавме доста соработка и со други локални невладени организации, кои што исто така ни дадоа подршка, и затоа спомнав дека овие локални координатори, било индивидуални или колективни, се важни, се многу важни моменти. А власта, како што реков, исто така ни помогна доста при остапување на простори, при давање на контакт лица. Затоа реков, триаголникот е многу важен. Да. Е, сега, жени, кажавте дека биле вклучени во овој проект од руралните средини, дека постоела интерес, така, голем, да, веќе во завршна фаза, уште неколку дена завршува. Со кои придобивки се стекна учесничките во проектот? Сега зборувам жените, нели, беа, помина проектот, добија дигитална обука, некои вештини. Што останато? Што гледате вие? Да. Што ви кажуваат тие? Дали се задоволни? Многу добро прашање. И мислам дека одговорот се наоѓа во нашата веб страница www.cv.org.mk,
каде сите овие упаства што беа исто така споделени со целната група се таму. Значи проектот нема да опфати само да речеме 200-300 жени, туку ќе биде во поголем опсек и тука сакаме да ја промовираме платформата, каде што исто така имаме и онлайн асистент за тие што имат прашања или имат некои двоумици да можат да ни се обратат директно преку ова веб страница или платформа која што на еден начин представува и одржливост на самиот проект. Колку жени ги помина обуките? Па значи отприлика ако имавме 15 жени и имаше од 15 до 20 жени, тоа се 250-300 жени кои што директно учествуваа во самиот проект. Да, задоволни се сигурно, продолжуваат и понатаму. Да, секогаш може и уште подобро. Така е, секогаш треба и може подобро. Да се вратиме на Сдруженијето за еднички вредности, вие сте негов председател. Ги кажавте дел од активностите, ама имате ли можеби сега по завршување на овој проект нешто во иднина што планирате да работите? Некој проект може би за летово или може би од септември нешто во најава? Да, значи имаме неколку проекти каде што веќе ние сме аплицирали и чекаме резултати, за да можеме да аплицираме. Во главном се фокусирани во развојот на заедницата, младите, нивното вклучување во самото одлучување на разни места во локалната и централната власт. Така да, во главном таму сме фокусирани и веруваме дека нашето знаење ќе можеме да го пренасочиме и кај младите, за да биде што поактивни. Членови ви е Сдруженијето? Па, членови, значи, и собрани, и активни членови кои што учествуваат, се десетина, така да зависи од проектите, почесто може да се вклучуваат и други. Ние сме отворени, значи сме член на неколку мрежи каде што не прават уште посилни, да, пошто таму ги наоѓаме и врските. Флорент, јас многу ви благодарам за разговорот. Ви посакувам многу успешни идни проекти. Се надевам дека ќе има повторна можност и прилика да ни гостувате во ова студио. Ви посакувам среќен пат до Тетово. Ви благодарам за гостувањето. Благодарност исто до вашата телевизија, кој што им дава можности на граѓанскиот сектор да ги прошират нивните, значи, цели мисии и секогаш сме тука заеднички да одиме напред. Така е. Благодарам. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани, тука е веќе и крајот на денешното издание на утринската програма Добро утро, секое утро. Ви благодарам за вниманието, ви благодарам за тоа што изминативе 3 часа бевте заедно со нас. Имајте убав викенд, останете ни во добро здравје, добро расположение, повторна средба заедно со нас. Знаете, понеделник 6 часот и 25 минути. До тога што станете со програмата на Алфа Телевизија, следуваат вестите во 9:30. Останете со нас.